Ej den, dobro večer, dragi gledači, ja se Stefa sam vo živo, a vi je kako ste? Počuvame se od Evijen, našte generalne sponzori, nije se nogima sa Stefan vo VFV klinika ovdje kao vo Skopje Sever. I večer vas znajete da kad delime voucheri, 5 za aerodrom, 5 za kisela voda i 5 za Evijen vo Beverly Hills, u stvari 10. После тоа одиме со Autovelt, добро знаете дека возиме ја и Стефан Мерцедес, имавте поубав, ја го перам секој ден. Autovelt треба да дојате и ме експеримент таблиците на Скопски, така ли е Стефан? Така е, така е. Меѓутоа јас ќе кажам дека Мерцедес не би бил Мерцедес ако нема една ваква фаца како тебе внатре. Осум. Ајде, добро вечер, дечи и од мене. Јас ќе продолжам со Мега Мобил. Ќе се ги поздравам многу. Преска бев во нивната продавница која што се наоѓа во населба Аеродром, веднаш до Хепи, најголем избор за мобилна галантерија. Денес ќе доделуваме 5 футроли на вас, како и претходната емисија. Знаете дека сакаме да ве израдуваме со нешто, затоа што ја цениме вашата поддршка. Многу пати сме кажал дека во Мега Мобил ги имате сите можни производи што се поврзани со мобилна галантерија, најквалитетни, и исто така имаат и веб страна megamobil.mk на која што можете да си порачате. Имате и попусти идеални, очекувате со зочко и некој интересно видео периодов. Во Протеини Си имаме еден новитет, имаат нови протеински барови, нови пат со два вкуса, измешани, се превкусни, јас ги пробав. Овие можете да ги најдете моментално во продавницата во Скопје и во продавницата во Тетово, кај што се наоѓа во Палма Мол. А тоа што треба да кажам е дека наскоро ќе ги има и ни сите други продажни места, бензинските и оние малопродажни места како трафики, за да можете да ги пробате. Еве јас држам ванила айскрим вкус, зочко веќе јаде чоколадо. Што пишува? Многу убаво. Со како се викаат вие? Чујат беберички што ги јадат? Лешник. И дечки уште еден вкус. Кај беше зоки све ми изеде човече. Добро, зоки изеде све, во принцип чоколадо со лешник. Аха, еве го, банана со кокос има вкус. Ау, банана и кокос. Овие ќе ти бидат омилени. Да. Окей, добро вечер, му кажуваме на Никола Тргачевски Кумба. Добре дојде од Битола директно. Hello, или како ли, прае? Директно. Директно од Битола. Фала ти што не испочитува, очекувано беше. Да, очекувано беше да те поканим и да дојдеш по приказната на Саше вој подкаст. Меѓутоа ја велам да се трнеме лезецки домакински, не сме тука за Точно. Нели за веднаш да драми или не знам што да правиме. Мислам жално ќе биде ако дојдам само за приказната. Така е. А според мене, мислам, јас како што сум го гледал Саша, така сум те гледал и тебе во Солза и Смеа. Јас лично сметам дека имаш многу поише да кажеш, освен само таа приказна. Па да, да. Мислам, сепак 15 години работа со Солза и Смеа и со настапи и театарски во живо и снимања, мислам дека е многу голем период. Тоа е веќе еден, ако живееме по, не знам, 80 години, па една четвртина, петтина живот. Како гледаш на сето? Горд ли си? Да, да. И секојаш ќе бидам. Нормално. Затоа тоа е нешто... Солза и Смеа е нешто што го изградивме од нула. Значи го направивме од... Односно, Солза и Смеа си постоеше претходно, да не бидам погрешно сватен. И беше навистина популарно во Битола, али во границите на Битола. Секогаш беа салите полни, беше се бараше карта плюс. Јас кога почнав бев 17 години, бев уште средна школа и за многу краток период успеавме да почнеме со видеата, да излеземе на национално ниво, па веќе на 21 година, значи за некои 4-5 години ние веќе имавме првата турнеја во Австралија. Имате многу успеси, ќе ни кажеш? Што ти е тетоважата? Која? Е таа, големата. Ова е првиот, уствари, календар што постои на ацтеките, ацтечкиот календар, по кој се воделе прв пат луѓето, па после не излеве Грегоријански, сите оние што ги пратиме. Ја викам малце да те запознаеме, се да видиме кој е Кумба во приватноста. А што е Кумба, уствари, ја не знам? Ете ти, добро праша. Еве, добро праша. Ајде, почнеме. Ја, мене ме римува на со Пумба. Па, и нема голема разлика. Вака, Кумба е
Уствари целото тоа име испадна многу една банална и смешна работа. На времето во Битола имаше една локална телевизија, што зрачеше, да речам, многу сирото зрачеше. И често беше едно исто видео, еден ист филм да врти цела недела, секоја ноќ и така натаму. И крајот на 90-тите популарно беше Super Mario Brothers, сигурно како дете се играл играта и Тизок, ја знаеш сигурно. И имаше филм со Super Mario Brothers и во филмот имаше едни, нели како диносаурус и нешто измешавина на диносаурус и со печурчина и така натаму, што се вика гумба. Аха. Гумба, али кај нас локална телевизија, не знам кој преведувал, лош превод, кумба ги преведувал. Аха. Да, и тие личеа многу на мене, пошто јас бев со мало главче, големо тело, секогаш сум така гломазен, крупен. И така сум се стрижел келав со машинка. На некој од комшиите сум му личел. И знаеш како е она малски булинг на времето, што имаше по старите комши ме завикаја кумба, кумба. И на почеток плачев ми, беше тешко, зашто да ме вика така. Да, негативно. Али после која сватив дека уствари брат пола Македонија и појќе се вика Никола, и никако кој ќе викнеа Никола, се вртевме 7 души од тука пред зграда. И викам, да си бидам јас кумба малку да делам од другите. За накрај испадна па многу пријатели, друга што се дружиме, пример, по 4-5 години. После 5 години ми речат, брат, многу ми е незгодно, извини, морам да те прашам како ти е вистинското име, пошто никош не сум го слушнал, не знам како се викаш. А сме неразделни 5 години, живееме заедно, се дружиме секој ден, не го знае ли името. Ама нормално се по шпици, одјавни, најавни проекти. Искрено, јас пред да те викам, да како се вика човеков, сите го знаеме. И како се викаш се? Никола. Никола. Види, интересно ми е мене што дојгаш од фамилија, татко, комунизам, нели, малце натаму настроена, мајка ти порелигиозна, ако не се лажа. Да, да, точно. За комунизмот и за комунистите се знае дека малку помалце веруваат или воопшто не веруваат во религијата или во Господ. Како се растеша во такво едно семејство? Баш беше забавно. Ти си атеист? Да. Јас сум атеист. Па атеист, не знам, атеист е некој што не верува во ништо, валја. А ти Па, верувам во некоја сила, во универзумо и така натаму. Повеќе се стремам да верувам во наука, отколку во религија. И тоа дома беше, не беше тешко, беше забавно, затоа што јас си гледав да му посветам внимание и на нели оние што во фамилијата не беа религиозни, ама и на оние што беа религиозни. Кога си бев кај баба и дедо по мајка, си одев со нив во црква, си палевме свеќи, мораше тука икони дома, сите тие традиции, не знам дали го имате во Скопје за прочкам, кање на јајце и сите тие работи. А со овие другите ми беше повеќе, дедо ми си имаше слик. Сипа не знаеш рамкање јајца, знаеш? Не знам. Знаеш дека не знам. Па, јајца стават или са на врвка? Да, така, на, баш на сукало, така да лапнеш. Да. Осум. Ја ги лапав од прва. Јајце, ја од прва ги лапав. Коп. Добро, почна, ајде, апан. И од другата страна, па дедо ми имаше слика од Сталин во регалот и не смеевме да извадиме. Ја одстранивме дури кога почина. До тогаш не смееше да се допри сликата и сечок од весник. А Тито го имавте? Не, ете. Чудна работа. Не го сакаше Тито, не знам зашто. Некоја негова теорија дека бил амерички шпион и така натаму, знаеш. Старите, кои информации стигале до нив, колку имали информации за разлика од нас сега, кај што можеме се да нормално пак се пласирани, али имаме барем да одбериме од се што не е пласирано, тогаш како ќе слушнеле и веруваат. Беше татко ти строг? Не, не е строг воопшто. Не, татко ми е многу лабав човек. Беше, кажам, бидејќи за детството збориме. Да, да, не беше никогаш. Лабав човек е и мислам дека тоа го имам наследено од него. Ага. Секогаш мирно и сталожено да ги примам сите информации, некогаш дури знаеш, ке ми замереја, Саши често ке ми речеше, абе брат, ти на погреб и на свадба истата фаца имаш, вика исти една фаца ти е таја и абе брат, свадба е, весели се, радвај се или не, абе брат, погреб е, немој, зашто се, знаеш, таа е иста неутрална фаца, абе викам брат,
Јас ако плачам и ако се акам од земја, нема да го станам умренио. Значи, ништо нема да сменам. Тие што плачат, му е тешко и сето тоа, тоа е искрено. Ма искрено не ми доаѓа за, знаеше, за, за секој да плачам или на свадба се зеле некој. Као са, сте ме покалиле ти така со пругата на свадба. Не сме роднини, не сме ништо да се почитуваме, ама ја не можам да се акам од земја. Кај тебе на свадба, пошто леле, много сум среген, Стефан се, се жени. А, ти кажам, Стефан, ко се жена, ше ја и Байрак Веев. Ама го осеќаше то, така? Амара, да не. Извини, надворот тема, беше на митинг? Сите ми савија дека си бил на митинг. Денеска, да. Не имаше гужба, ама не... Те виделе? Па ме виделе, бе флизгер. Подржа ВМРО? Ја подржам сите политички партии во Македонија. Ова е ненормален. Ќе удрам со Баров. Или си со сите, или си со никој. Јас сум сетска курвејтина. Кој да ја пари, таму одам. Дејан бро, welcome to fun. Добре, дојде и честитки за тоа што си мембер. Мислам дека си бил и порано. Колку што знам се, ако нешто промашам, поправиме. Факултет запишуваш првично како забен техничар нешто? Не, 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 забен техничар учев средно. А, добро да е средно, па факултет. Да, средно медицинско во Битола. Што ќе кажеш за нашите заби? Да, сме се. Перфектни. Поздрав до Мария Дентисимо. Поздрав до доктор Габи. Види, женска рака која ќе фати, не ги бреѓа машките доктори, али точно. Женска рака си е женска рака. Ага. За по уметнички ствари. Зошто забен техничар? Ох, абе јас сум човек што никаш не може да се одлучи за ништо. Значи сакав фармација, али во последен момент влегов таму и се премислив за забен техничар. Не жалам. Ми беше забавно, ми беше интересно, учев многу и бев добар забен техничар, правев добри заби. Да не се фалам, ама бев со сите петки ага. На времето. Али некаде како што мислам дека според мене на 15 години децата се многу млади да одбират што сакат да бидат во живото. А да. Кај нас системо едукативен е уште таков, тој е останато според мене од претходно од Југославија, дека на 15 години учат некаков занает до 18, па да почнеш да работиш во фабрика и така натаму. Сега веќе немаме многу фабрики, немаме многу занаети и луѓето уште не знаат што би сакале да бидат. Така да јас на 16-17 сватив дека сакам уметност. Mm-hmm. И се префрлив на уметност. Имаше притисок вако дома, пошто добар ученик си бил? Ако веќе петки си имал? Па не. Почнав да бегам од часови, да правам, да пишам сценарио, односно драмски текст за представа. И ја имавме првата представа, што се викаше «Жени со муда» ага. Во медицинското училиште. Ти ја напишат твоја режија? Да, да. Јас со уште еден другар, ја напишавме, режиравме и сето тоа. Пред часови, после часови си правевме проби, за накрај да имаме као премиера во училиште. И тука беа дел од екипата на Солза и Смеа да не гледаат, па не поканија на аудиција за после да, нели, да продолжиме со нив. Бараја беа во потрага по нови членови. И лесно поминавме, иако бев многу плашен на аудиција, лесно поминавме. Беше интересно. А представата, како... разкажи ми малце, «Жени со муда». «Жени со муда» се работеше за стар богат човек, што е на смрт на постела. Го догледува негова сестра, што е, ние во Битола викаме стара чупа, значи немажена, точно. И која одвај чека да умри да му го земи цело наследство. И тука има батлер, градинар и кувар, што се вработени и две чистачки, као персонал во таја цела хацијенда, да речам, во тој замок или како и да се речи. И... сваѓа дека таа го труе со некакви апчина, сака да го убие и сваѓа дека ќе изгубат работата, па се преправаат во неговите три керки од странство, као дошле тука, за да го старио да го подпише тестаментот, да ја спасат куќата, а воедно да си ги спасат и работните места. Аха. Тоа беше идејата и беше баш комедија, пошто и предходно како дете секогаш сум гледал да правам комедија, сум ги забавувал сите... скетчови, ние снимавме уште пред да почнам во Солза и Смеа, нормално по детски наивни скетчови и така натаму, си ги снимавме со нели хендикем што беа на времето на касета, малите па да ја мотат, да, и такви работи. Секоја што ми беше како желба, за накрај, кога веќе почна во Солза и Смеа, низ муабет со Саше, е, јас сакам да правиме вака и вака. Тој вика, абе, ние имаме почнато, имаме пробано предходно, проекто пропаднал.
И ми кажа, дай сега валя втора шанса, може да успееме. И така се седеси со еден муабет и сметам дека успеавме. А, добро, после запишуваш во Скопје, телевизиска да. И режиска... Да, филмска и ТВ монтажа. Филмска и ТВ монтажа. А ова шо велиш режија пред да запишаш факултет, нели? Значи во средно си ја направил. Да. Е, па како е тетот забен техничар, веќе почувствува дека имаш амбиции кон ова друго? Па почна да ми е досадно, искрено. Од да бидам сконцентриран на, па, на едно нешто. Види, јас сум човек што секој и моментално работам 2-3 работи. И се тотално различни една од друга, не можеш да ги споиш. И секој сум се интересирал или сум сметал дека еден човек може да просперира на 2-3 различни полиња. И добро реков, окей, правам добри заби, супер. Има, да речам, иднина во тоа. Значи, добри пари се прат како забен техничар, добра плата се вади и сето тама. Викам, дај да пробам и нешто друго. И самото нешто кое ќе излезиш пред публика, тој адреналин што се доживува и кое ќе им ги видиш лицата на цела таја публика, колку добро си поминале, безцена е тоа. И реков, парно да ги гледам како се радуваат, колку некој да ми речи фала за забите, супер ми излегло и толку. Значи тоа те привлече. Задоволството е толку, да. И како е за Скопје, малце, животов, раскажи ми, како дојдов во Скопје? Не, живеев тука 3 години додека бев студент и смртно го мразев Скопје, одвај чекав да се вратам Битола, а и се враќав заради проби со Солза и Смеја, снимања и така натаму, така да понекогаш се враќав по 3 до 4 пати во недела. А зашто цела провинција го мрази Скопје, живеете тука? Не, го мразев. Ништо не ми е јасно. Го мразев затоа што си уште млад. А зашто го мразите? Па најнаш менуваш средина, се осеќаш осамен. Па сега види, за цела провинција Скопје е Париз, реално. Нормално, мислам. Па треба да го застракаш градот во кој живееш. Види сега. Замисли сега да речеме ја мразам Битола. Како можам да ја мразам? Не. Не се разбравме добро, значи не го мразам Скопје, а сега живев до... Така е, не го мразиш Скопје. Го мразев. Го издрвира звучко. Ако. Не, добро е. Не ми го свати муабетот, значи сум живел 3 години, да, те свати. Па се вратив. Ама стварно, тоа ми е... Слеш, и сега дојдов пак да живеам. Ја имам многу пријатели што се од провинција и сите леле, Скопје, одвратно ова, а тука живеам. Добро, тоа е заради тоа што не се научени е, па, срцка, на темпото на живот и сетото. Ја сега ќе го замразам. Точно, ама и ти да дојдиш во Битола, сега ќе ја замразиш. А, и ти не. Биди се мене бавно. Битола ми е убава многу. Да, на недела, пошто ќе одмараш. Ке ти биди не, бавно. Не, убава ми е Битола. Сакам да кажам тоа. Дека луѓето се навикнуват на темпото на живот. Битола е флегматичен град. Ние си сакаме па, да си пиеме кафе па, со сати. Секаде стигаме за 10 минути. Ете, ви закасни, ви задоцнив на... Малку, добро, да. Тоа е поради говорот заради... на Зоки на митингот на ВМРО. Ете така, митинзи, гужви, такви работи, сега, не да, сме да, учени. Јас кога се преселив тука да живеам... А кај живееш од Скопје? Мичурин. Таму сум роден јас, у Мичурин. Тука во дворот ми беше Валијат. Ау, ти се киснал таму 100%. И... Живеев до ноември, до овај ноември, предходната недела, година, ага. И... се одлучив да се вратам пак назад, пошто стварно тие 2 години ми поминаја како 2 месеци. Многу брзо темпо на живот. И викам, ми го јади времето градот. Иако тука се навикнав на дистанца. Се на почеток на стим викав, брат, за 15 минути сум там. Научен од Битола. За 10 минути стигаш и 5 минути имаш луфта. Тука нема шанс. И така викав, за 15 минути таму сум. Ме чекаја по 40, по сат, сат и пол. После сватив како функционираше. Која генерација, мислам, ве мешат со актерите во студиите нешто? Со се диаметрално различен, ама на ФДУ е, така? Да. Значи ФДУ е поделен на... Како функционира? Пошто до сега со актери сум зборал десетина за тие студии. Ти си ни ФДУ е поделен на два дела, две студии. Значи, театарски и филмски студии. И сега во театарски студии имаш актери, да. Имаш драматурзи, оние кои пишат текстови за представи, имаш режисери и театарски и филмски продуценти, тоа е као заедно. Од другата страна на филмската класа, тие филмски класи се камермани, значи филмски сниматели, монтажери, филмски режисери и сценаристи. Така. И тука меѓу себе заедно соработувавме, на пример, имаме вежба да ја направиме, ги земаме актерите, ни глумат во нашите
вежби, па ние ги монтираме, па камерманот исто за да полага камера ги снима, и тоа беше многу дружба, многу интересно и... Поставам нека еден денес, јас сакам да... Така да стане малце, се спокара. Значи, јас кажам дека провинција, нема разам така, реков дека има многу провинцијалци, луѓе што живеат во Скопје, и немојте сега тука да ме ставате во уста некој, нешто јас јам разам провинција, не е точно. Јас само кажав дека многу провинцијалци живеат во Скопје. Ама тоа... не е тоа провинција, кој ќе кажа, што не е тоа... навреда. Многу од провинцијата го мразат Скопје. Да, не, дека, дека ја ги мразам. Точно. А напер, провинцијалец не е навреден збор, тоа е човек што живее во провинција. Точно. Кој што ја живеам лето Рибу Катланово. Не сум ја селјак, него сум селанец. Така е. Срцка, късти си од новото. Ја немам боја чоколадо протеинско јадена во живо. Много е убаво, чекай сега јасно со чоколадо и со лишник. Тоа го е лапно пија, сега уште едно ќе јадам. Много е добро. Со белата, горе огледаш бело? Да. Много е убаво. Може да дајме некој ваучер? Ајде, да се расположиме за аеродром. Ајде, цела Македонија. Пет ваучери доделуваме од општина аеродром, што се наоѓа. Дивиен? Ајде, сите јасни коментари, веќе знаете што преме. Ајде, сите активирајте се. После, ово имаме едно изненадување за вас со... ќе те каже пумба, брат, жими господ. Природно ми иде. Нема проблем. Ајде, сите, јас. Добра, ќе пишеш доки? Ајде. Ајде, дом Дивиен. Пепи Поповска добива ваучер. Јеби га. Ми трохираше гласот, фалширам. Како се вика, сум кажал, мембери, тие што се имаат предност на овој канал, нормално која даваме вучери, бидејќи не поддржувате вие нас и ние вас. Еве, Теодора Стојческа добива. Александар Трајановски. Ненат, пиши ми, значи вие што се мембери, Ненат Александр, и... Александар каков? Јај се. Епа се, Тајковски база. Да. Петко, па, слушај го убаво ти кажу. Па ми брзаш. Значи, ДСМ2 гараж. Како да ти дадеме ваучер, која не знам како се викаш. Исто и... Чек, и Ненат, пишете ми го вашето име и презиме, за да можеме да ми дадеме, бидејќи сте мембери, сте ни спочитувале. Уште три имаме да дадеме ваучер. Ајде. Уште два. Види го само имаме пишао. Дејан, какво презиме? Срцко, вие се луди скрос. Срцко, не сте нормални. Дејан Куропушич, така да пишам. Дејан Стојановски. Ајде, пиши. Дејан Стојановски. И, еве, последен ваучер добива Даце Методиевски. Значи, Даце Методиевски. Сега те прашам. Имам некоја информација, ја тука, знаеш, имам полни сме со информации. Дали е точно дека гледаш на тарот? Стварно гледаш на тарот? Точно е. Точно е? Сериозно, колку време? Да. Па, од... Тарот карти. Да. Мислам дека 2002-2003 година. Стварно? Како? Па, скоро 20 години сум тарот гледа. Ти си искусен. Сакам да ме гледаш. Па, види, како дете многу ми беше интересно и немаше AliExpress и такви работи да нарачаме па да имам. Имам вујко во Америка и еднаш човекот така уз муабет ме праша што сакаш да ти донесам. Јас реков тарот карти. А како знаеш да гледаш? Беше со книга, ја учев книгата, читав. И а чекај да објаснам. Дали функционира или не знам, значи не можам, не сум од тие што викам функционира. Оставам на случајност, му гледам на луѓето, му ја предвидувам иднината. До сега на многу луѓе му се погодило. Обично пошто работам по проекти, кога ќе одам низ Европа по проекти, се годат, не знам, французинки, обично жените се по тоа, и се годат французинки, италијанки, ајде мене гледам, не ги познавам, не ме познават, му гледам, некои снимат со voice recording, и после си запишуват што му се деси, што не му се деси. Ти текна нешто... И до денес ми пишат на WhatsApp, еј, ми се деси тоа што ми го рече пред 7 месеци, така натаму, и... А како гледат луѓето на тоа? Како не знам како има предрасуди самото гледање? Па да. Некој те смета за ненормален, некој вика абе ти ми правиш филмови тука, не, нема врска тоа, вика. Други се па премногу, значи внесени веруваат во него, значи
Те слуша од збор до збор, ке запиши се, ке те препраша, а зошто ова е вака, а зошто ова така. Си барат, например, не знам, во сешо нешто ке му се деси и тие ке си поврзат со нешто што сум му кажал во картите и така натаму. Mm-hmm. И мене ми е забавно, јас уште не сум сигурен дали тоа го правам, значи, сериозно или не, али тие уживат. Си го правил некој во живо? Не. А Зоки го познаваш ли многу да им кажам? Ама ми беше план дека еден ден ке имам емисија кај што ќе гледам во живо и луѓето... Имаш еден таков, како си рекаш, еден шлакнат? Милан Таро? Дебре, Зоки! Па знае на кого мислам. Да. На Милан Таро. Тој рекаш, сечија крушата у дворот. А шо ќе ти кажам дека јас сум взел Тарот карти? Кај знаеш како изгледа Тарот карти? Срцкова не е нормална. Срцка, ова го нема на ниједна телевизија, на ниједен медиум. Ама дали е вие фер да ставите лайк за тоа што Стефан е секојаш креативен? Дали ќе му гледаш во живо на Зоки? Ау, че го запишувам. Види, дали го имаме ова? И да не запиши ништо, ќе има луѓе што гледат и ќе му кажат, Зоки, рекоја дека ќе ти седи си и тоа, тоа и тоа. Овие се тие, така? Ова, ова го нема, фрска нема. Ајде да ги проверам дека само. Го правам ово. Еве ти. Овој сецка не е нормално. Шкалап. Какви се тие карти? Југословенски. Имав и книгата. И книга имаш. А? Сецка, ово е врата. Тие се? Да. Ги погодив? Да, да, да. Леле, сега во живо. Ајде сите лайк, 2000 лайкови да стигнеме и subscribe да ставите за ова, за да има 118300. Овој шпил се вика White Шпил? Каков? Го... White? White. White се вика. Овие можеш да гледаш. Ликот што ги нацртал овој шпил, пошто има многу различни шпилови. Имаш средновековни, имаш вештерски, имаш... Ага. Овие какви се? Овие се најмейнстрим, да речам. Но овие обично луѓето се учат и овие се нај... Најлесни за гледање. Најлесни за гледање. Значи ова ќе биде брзо едноставно. Па да. Добро, имаме сега 10 минути слободно. Зоки, јас кјутам и уживам. Значи ќе бидам краток за да имаме 10 минути, пошто обично 15, 20 и 40. При 20 те него, ако ми кажеш, ми работи пола сат. Значи, сакаш за некакво прашање, сакаш за некаков, за некаква цел, односно, љубовен живот, финансиски живот. Сака пример за здравство. За здравје? Да. Добро. За здравје, тоа ми е најбитно. Исто имаш и, например, минато, сегашност и иднина. Сегашност и иднина. За здравје? За здравје. Една секунда. Ајде. Дечки, не ми се веро, ова е прв пат во живо некој да му гледа. Ти надевам и последен. Не, не, може последен, да не нормално. Не, мислам да немаш потреба. Ајде, поддржете со лайкче, срамота, 2500 не гледате, 300 лайкови. Поддржете. Сега, Зоки, измешај ги вака. Пошто да, нели да, сега ја ставаш твојата судбина во нив. А, судбината моја. И многу е битно како ќе ги измешаш. Да вртам вака? Да, како сакаш, можеш и горе добро, и доле. Горе, така. Доле. Еве. Супер. Е, са, собери ги во едно. Ајде бе, Зоки бе, дута ќе ја собираш бе, Зоки. Супер. Ајмо. Зоки, тражи за љубове, живот бе, Зоки. После ќе ми кажа. Срцка, немаме два дена за... Е, добро да едно ќе ми биде прашање за здравје, така едното три за... Три карти бираш. Е, па да. Гледаш здравје, секс и пари. Готово. Пресечи. Супер, овие идат тука. Здравје. Љубовен живот, секс и пари. И пари. Чеки, види, здравје? Во тарот картите, љубовниот живот и сексот се различни. Па, шо да одберам за... Љубовен живот. Љубовен живот. Ајде, љубовен живот. Добро. Значи, кое што објасни ми са? Здравје, љубовен живот, пари. Ајде. Здравје. Ти се... Кралј Штапова. Кралот на стаповите. Да. И картата се гледа од моја перспектива, што значи дека е превртена. Добро. Секоја карта... Нормално и превртена значат тотално различни работи. Ова се што значи? Картата крал на стаповите, превртена, во полето на здравје, значи дека имаш повеќе психичка несигурност околу твоето здравје, отколку што тоа навистина е така. Многу си кревок кога се работи за здравје, си плашлив, ама ништо страшно и сериозно не ти се дешава. Значи, во главно си стабилен. Најмногу се плашиш од
несигурни раце. Значи, најмногу се плашиш од несигурни раце, од, не знам, негрижа на некој друг кон тебе, негрижа на доктори кон тебе, не знам, промашување на... Диагноза. Диагноза и така натаму, точно. Но, досега си воглавно стабилен на здравствено поле. Па не, не е далеко од истината. Па дай Боже. Јас потврдом, потврдом. Одиме сега за љубовен живот. Ај, тука подлабоко малце навлези. Ау, кралица Стапова. Кралица Стапова. Сите Стапови ги собраме зокиве. И кралот, и кралицата, и... Дајте ми е круната. И тоа превртена кралица на Стаповите. Чекава, да не ми ги навести Стефан ти карти. Ова е класична курветина. Само Стапови души. Имаш една маца тука, една мачка. Па имам. Шо кротко пред тебе седи и цело време ти го прати секој потек. Шо значи дека... Ти не коментире, речи дека ќе кјутеш. Имаш некој што ти е верен цело време, но не е толку близко до тебе во љубовниот живот. Па значи не ти е партнер, али е премногу близок, така, и послушен. Ме следи. Друга работа, јас уште мислам дека ова е на ова се така ненормален. Речи дека не маја се смееш за Стаповите. Добро. Друга работа, секогаш во љубовниот живот се однесуваш фер. Така е. Фер. Значи, не дозволваш некогаш надворот, не знам, ти завршува љубовна врска и така натаму, некој да биде повреден доколку точно не си ти повреден. Си значи, гледаш подруга, баланс. Така. Они кажуваат старт на што се. Кјути. Тоа е кралица на Стаповите. Пари. Одиме за пари. И таа карта е превртена. Витезот на Стаповите. Добро. Дали ги измеша картите? Ова е небо. Шест напа за Зоки вечерва. И ово е со Стап. Да, тоа е витезот на Стаповите. И обратно во превртена состојба во полето на пари. Значи дека ти не си човек што штеди. Не су. Ти си човек шо, ја, брате, фрла пари, се растура. Така се растура. Некако случајно ти идат нови секогаш. Да. Не знаеш ни ти Тачно. Како. Не си свесен. Али кога ја потрошиш последната банка, ти иди нови. Да, идат нови. Точно. Факт. И секогаш се стремиш, се целиш кон нешто за кој немаш доволно пари. Значи, секогаш посакуваш нешто па, за кој ти фалат пари. Хедонист, секогаш ми фалат пари, ама тука е Стефан да ме покрие. Супер. Толку имаш, нема многу во ова за поле за пари. Само дека и секогаш гледаш да газиш на сигурно тло. Да. Ако нема пари, не, не ни почнуваш да се нафаѓаш. Апсолутно, не станам од кревет без 100 евра. И тоа е све. Да, реално вас со Стаповите ми погоди. А тоа е толку? Да. Да бидиме кратки, мислам. Ај, а може Стефан, сакам се. Има и, има и долги такви гледања што траат по сат, сат па, и долги. Пак е, ајте на кафе. Да ги видиме Стаповите. Има, имаме 5 минути за мене? Испод 100 евра, ама не ста. Да се насмееме малце. Ајде, имаме време, подкаст тоа трае. Може и за мене? Ајде, има едно многу брзо. Ајде, се брзо. Вика, шо мислиш во моментот? Не точно во моментот, току со што ти се преокупирани мислите вчера, денес и утре. Значи, баш овај, ајде. Во тарот карти тоа е сегашноста. Вчера, денес, утре. Ајде. Влечи си една карта. Кај, да погледнам? Па да, слободно. Шо е ова? Три пехари е картата. Три пехари. Усведа. Да. И ова карта ти значи прослава. Славиш нешто ти цело време. Вамро е звезду и дпмне. Нешто славиш. Пардон. Нешто славиш и во то си со твојата екипа, не си сам. Размислуваш за заедничка победа. Нешто со некој во кој ќе издвојуваш заедничка победа. Меѓутоа, не знам како да го формулирам. Значи, ќе издвоиш некоја заедничка победа преку соработка со други луѓе. То ти
значи ти е како план во главата, то размислуваш. Луѓе ќе мислат ке се активирам на избори. Па 100%. Не знам, може ова е па знак да почнеш. Долга е раката на ВМРО. Фала ти многу. Ти погоди? Таши би се. Па ние, Зуки прославуваме цела година успех. Да, па дай му за 50 евро. Таа моја екипа, имаш 50 евро од мене. Таа моја екипа се они, фала ти и... Така малце много интересно. Ние сме поврзани со една работа. Кажи ми за школата за јутубери. Школата за јутубери. Много ми интересира школата за јутубери, да ни кажеш. Ето, апропо слушаш. Јас лично сум размислил за таква идеја, ама не сум се нафатил да ја реализирам, а ти тоа си го направил прв. Како, што, зошто? Тоа беше одамна, беше 2015-2016. Јас прво работев во еден како приватен едукативен центар, и што ми понудија, можеш да направиш било каков курс и да нудиш на возрастни, на деца. Јас почнав прво со курс филм за деца, односно целиот процес да снимиш филм од снимање, предпродукција, значи пишење на сценарио, правење на сториборд и така натаму, до продукција, снимање, па организирање се, до постпродукција, монтажа, специјални ефекти, звук, сето тоа, но преведено за деца. Значи, како на едно дете ќе му објасниш зошто е битен звукот, како се снима звукот? Те барат од Битол. Стварно? Да кренам. Еве, некој говор, де тебе те пријател? Од Битола? Да, вика, кажа му дека сум голем фан, имам прашање да го останат. Како така те прашане? Слободно. Ајде, сетко сега, ке те свртам. Ке му дзвониш? Да. Ке, памтам шо зборевме, ке те наврат. Добро. Те наврат. Кристијан Греј, брато, фала ти многу за донацијата. Да си ми здрав и жив. My favorite podcast. Озуки не е нормален. Па види ми пиша порака и сега не крева. Јави се, Крет. Добро вечер. Ало. А, спушти. Јави се, емисија, ја ме заебава. Клошар и едниницко буџет. Не пове... продолжите. Добро. И почнав со таа школа, му преведував буквално на дечината како да напрат едно кратко филмче од нивна гледна точка и што се е битно. И после продолжив со школа само за едитирање, за монтажа. И имав една многу интересна екипа, од најмалиот беше, не знам, 6-7 оделение, најстариот беше Маријан Ѓоргиевски и жена му. И Маријан? Маријан, да. Вика, сакам, брат... Тогаш беше работеш и беше многу популарен со нели тие стендап епизоди што ги вадеш и вика, брат, сакам да си научам сам да си работам и сето тоа, креативен многу. Ти учеше монтажа, поише? Да. Тој вториот курс беше монтажа и третиот курс беше школата за јутубери, која функционираше некои 7-8 месеци, тоа е како едно полугодие, не е ни полугодие тоа. И беше интересно, само... После тоа почнав да се занимавам со други работи, немав доволно време и не сакав дечките да се само додам да им ги земам парите и да, знаеш, да бидат Алло. Дебилни часови. Алло. Тука прекинав. Повелете. Алло. Имате ли прашање да гостинот? Да. Ајде, повели прашање. Дали е за дуј? Дали сум за дуј? Да. Сум. О, је, је, о, ти. О? По, По. А, добро, да гласа. Гласа е срцка, фали мен деришум. Е, така. Скапри се. Ајде. Ајде, брат. Ајде. О, ти. Парт ми. Ета. Тој беше тој што гаше да бра. Ако, супер. За дуј. Како човек, о, ти. И? Ајде. И 8 месеци траеш? Да, да. И беше интересно како школа. Пред се, мене ми беше интересно, пошто прв пат се судрив со таја ствар, нели, од другата страна, да им пренесам она се што знам и се што сум открил. И беше интересно како да стартуваш, од како да си почнат сами свој канал, па до, нели, она идент, како да си напрат лого, банер, интро, аутро и сето тоа, и после каков контент,
Јас истражував со секој дете посебно каков контент сака да прави, имаше влогери, имаше геймери, имаше сите сака нешто различно и како да се однесуваат со публиката, од нели сообраќај на видеата, како да комуницираш, како да стимулираш публиката да добиваш повеќе коментари, сето то. И беше интересно, ама кратко траеше, се што е добро. Имаш кратко интерес? Па види са, имав 6-7 деца, што за Битола и за за мал мал таков центар едукативен беше супер. Мене ми беше супер, а и не можеш да работиш со поите од, не знам. А да дојдеш ти Скопје да направиме ние тако нешто. Слободно. А? Слободно. Јас ќе ги учам како со камера однос, како да снима, како да бидат интересни, ти можеш. Тоа е интересна работа. Технички оддел. Ти технички оддел. Што сега веќе ова е да речам втор удар на YouTube. YouTube се враќа. Колку би се пријавиле ајде дечки да отвориме. Сите ке Стефана курс. Јутуберска школа. Ја мислам дека тоа е многу интересна работа. Па, да. А добро, тој период беа многу актуелни GP Стефанатор. Мислам, таа YouTube сцена беше во најакиот момент. Бевте у комуникација нешто? Црпеше идеи од нив? Не. Јас мислам, јас го пратам YouTube уште од времето кога излезе на првото видео во Золошката. Кога беше 2 и... За Солза и Смеас бариш? Не. Кога се појави YouTube во Македонија. А не знам, брат. Тоа е 2008, 2007, од 9-та? Не, 2009-та, 2010-та, јас веќе го направив каналу, али предходно пред 2006-та, 5-та. Пред да можеш да направиш канал, да, и имаше некои 20-30 видеа, да речам homemade видеа, значи ствари кај што луѓе си снимале со камерче или со нешто друго, пошто немаше ни телефони и така натаму, и гледав како се тото се развива. И на моментот кога Стефанатор викаше и GP, сетото беше многу популарно, децата беа луди, беа збеснати по тоа. Знам, идеше GP да продава книги во Битола и тоа беше, тука се газеа деца, дедовци, падната баба на земја, прета, помош, вика, ке ме угушите. Јас викам, не знам што се дешава, тие да стигнат до вратата, да добијат книга и нели GP да му се подпиши. И беше навистина добро време и викам, еј, супер, овие сите деца се огледуват во него, му идоли, сакат да бидат како него и нешто да прат. И така ми дојде целата идеја со А YouTube како платформа ја пратиш уште од тогаш? Да, ја пратам долго време. И како беше тогаш? Во тоа време Зоки беше А1 најпопуларен. Малце сега сакам да еве да направиме споредба. Денеска YouTube станува. А1 беше YouTube за сите нас. Денеска станува. А YouTube беше главен медиум YouTube тогаш. Точно. Како гледа на YouTube? Јас брат сум имал тогаш 8 години. Дете. Па би ја споредил сега таа платформа со не знам некоја нова, дали познаваш нова Kick. Како Kick, како Rumble, како нешто така, кај што уште селектирани се информациите, односно не знам сега ако таа мрежа е популярна кај програмерите и само програмери аплодираат видеа или не знам се дешава нешто околу криптовалути и така натаму. И беше многу лимитирано сето тоа. И како се развиваше, почнуваше да се дели на, не знам, сега веќе не можеш ни да допратиш, имаш емисии за готвење, имаш влогови, блогови и шо уште не. Тогаш беше се воедно, измешано, аплодираш видео, не можеше секој да направи профил, не можеше секој да аплодира видео, па после дојде време кај што можеш да си креираш профил, али не можеш да аплодираш видео не знам колку месеци, па после се добиваше нели као беч, значка, еј, од денес можам да аплодирам видео. Па јас сум чекал на каналот да поминат 3 или 6 месеци да можам да аплодирам видео со другар ми кај што си снимавме во детска да ке шо емитираме неко, играме нешто и така натаму. Значи, тоа било хаос. Да. Мене ми најдоа работа. Шо? Курс за сексологија. Ајде, пријавете се сите ке мене на курс. Срцка, ти си за тоа роден. Добри, монетизацијата бе... Немаше монетизација воопшто. Монетизацијата почна... Еве ти за тебе. Некој твој ученик. Е, фала. Фала, поздрав на Филип, да. Филип, поздрав, ти бил прв ученик. Да, беше во школата на... Зема диплома, Филип. Зедо ја сите. Така, значи сега Филип е јутубер, така? Па беше и беше долго време и се откажа, мислам са. Знаеш што се откажа, Филип? Па, види, живот иде дајде.
Извини што ме праша. Ете ме, прекине и мене. А за монетизацијата? А за монетизацијата. Па немаше долго време, па после имаше, а Македонија не беше во земјите кај што можеш да монетизираш. Па мораше да подпишиш договор со друга, нели, аутсорсинг компанија, што беа регистрирани во Малта, во Дубај, во земји, нели, кај што нема данок, mm-hmm. за да имат поголема добивка. И преку нив, и одеше монетизацијата, YouTube му префрла нив, тие беа партнершип праја со YouTube, па после YouTube ти префрла тебе. Значи, тоа било... И прв пат која почнавме со сериозно да го работиме каналот на YouTube и веќе кога размислував да се монетизира и сетото, почнавме со подпишување на договори. Прво бевме со Onair, македонска мислам дека беше компанија, па после продолживме со iDJ Videos. Аха. И на iDJ Videos секогаш бевме во топ 5 или топ 3 најгледани канали. Збори за Солза и Смеа? Да, да. А прашуваат за IB Production, дечкото од Битола. Ја не го познам лично. Еј, тоа е, да, тоа е исто така еден од првите јутубери. Пошто беше таа клапан, почна, да. Да, и мислам дека уште снима IB Production. И неколку пати бев и гостин. Не знам, ај да видам. Бев гостин кај него. Некој, не знам, интересник физо игравме и така натаму. И... Види, тој нема период... 7 месеци нема видео. Да, па мислам дека му го избришаја каналот, па го врати. Да, да, да. Тогаш имаше некоја као војна меѓу јутубери, се бришаја канали, се враќаја, се дешаваше хаос. Како Стефан Ритко. И... Да. Па види, уште го има тоа и се дешава. И ќе се дешава, пошто не секој може да возврати на тоа што го праиш. И некој гледа на окей начин, на... конкурирање, конкуренција, некој гледа на подол, значи низок начин. И да, тогаш многу бев и тој беше многу вредјан, напаѓан, IB Production, па и мене, зашо што си брал, зашто кај ова детиштето си ошол, знаеш, значи ти си сега многу популарен, зашто кај него си играш квиз. Знаеш, ама испадна дека тоа стварно функционира. И до ден денес, еве го Стефонатор, така е, имат одено, не знам ти кој кај него во 90 секунди. Да, да. И тоа е квиз и тоа е, и функционира, и зошто да не би функционирало. YouTube се промени многу, точно, реално. Точно. Зоран Мицевски, фала ти за донација, поздрав до сите вас, поздрав и до тебе. Знаеш, ја мислам дека беа тоаш детски години, незрели години, и јас им кажав каков потенцијал имаше све тоа. И жално е што сега 95% од нив не ни снимаат. Да. А како платформа бе, не знам, ова е слободна платформа, е бе, ден-денес се покажува дека е правилен избор. Абе види, и секој се откажува од различни причини. Некој не го сака притисоко на социјалниот притисок, на популярноста, на славата и сето тоа, пошто пола од јутуберите кога почнеа беа стварно деца. И сега многу голема слава, силна слава која ќе те удри, не секој исто знае да возврати. Значи, немаш никаква приватност, немаш мир, ни во автобус, ни во... Збораме, ако си нормален човек, значи, ако не одиш со хеликоптер на училиште или на работа, не одиш со автобус или пешки и така натаму. И тој социјален притисок е многу голем. И е тешко. Не може секој да го прифати. Ти тоа си го поминал? Сум го поминал и уште го врвам. Јас сега последно, пред две години кога се пресели в Скопје, пак да живеам, викам, конечно ќе одморам, пошто Битола сите ме познаваат, сите ме сликаат. Не дај Боже да зиниш да касниш кифла, тогаш те сликаат. Вака во некоја фаца извиличен. И викам, значи, в Скопје ќе ми биде супер. Не, првото влегвање во продавница или некаде, еј ти си тој, чекај застани да дзвонам на Viber, керка ми да те види во некој маркет и така натаму. И викам, кога ќе одморам од ова? А зошто ти сме тоа? Зошто ми смета, затоа што види са, луѓето очекуваат од нас заради тоа што сме го работеле, сме биле комичари, нели? Очекуваат секогаш да си насмеан, секогаш да си весел, секогаш да ги забавуваш. Јас тоа некогаш го викам да бидиш кловн со луѓето, значи, не, кловноите тоа го прат. И не си секогаш ти во тој муд. Така ни се дешава 300 работи во глата, ни се дешава тажни моменти, нервозни моменти и така натаму. Mm-hmm. И луѓето од тебе секогаш очекува дека ти треба да си весел, насмеан и да си спремен со пет виц, така вицој да имам пет, јас наредени како во пачка со пушка и да пукам по луѓето со вицој. Значи,
Не е секогаш така. Не си има, зоке сигурно и тебе не си има дешавано тоа. Да те погледнат на улица и очекуваат дека... Да. Душа ти си истиот и така. Ама види, тоа е, тоа е предпоставам дека цената нова што го работиме. Да. И пред да почнеш и кога си почнал ти... Затоа кажав, житубери биле деца и ја нив не ги окривам затоа што ли не сватили, не сваќале во што влагаат. Да, точно. Ти имаш почнато во... Точно. Срцка не дигај, изгаси. Па се скава звона за гостна да го прашат прашање. Ти си стварно ненормална. Ти па пред. Ајде душечка, јави се. Некој Амир, твој пријател. Амир? Алмир. Да. Алмир, од Битола. Да. Каже Срцка, во програма си? Здраво, Жил. Здраво. Ајде прашај што сакаш. Од кај ти е доксерката? О, не знам, од Скопје од некаде. Од Скопје. Кажи 8. 8. Ајде, гаси са, не им звони да си тераме муа. А моли ме замалуваат. Само што кажа дека човекот не сака да... Па сега е у програма што да правиме ние. Го да чекавме. А како си се носил со тие моменти тоаш? Чеке, имам прочитано некаде ако... Кога пиев појќе, помалку се замарав, искрено. Да? Да. Па, не, секој си благо под напије. Добро, Зоки, батали се правиме мове. Па добро, изгаси емисија, Бог да чува. Па не се нормално, јас од култура тоа го правам. Каже Срцка. Тој е стварно е културен. Да, културен, Зоки. Е, мислам дека Зоки сега сова го одговори пол од моето прашање. Што секојаш треба да си културен, а не ти е секојаш стало до, да му вратиш на сите, да му одговориш. Јас мислам сум... А, Стефане, им враќа. Е, па јас сум еден од најненормалните што секогаш на сите пораки враќав. На секој фан, на секоја порака што ми беше напишана. И фаноите тоа го гледат од друга страна како голем успех за нив. Кога некој што, не знам, го сакаат, го гледат, име идол, стапиле во контакт со него. И тука онма настапуваат пријателски, гледат да се шо пофини со тебе, шо попријателски настроени, за да ја задржат таја, знаеш, да ја задржат таја конекција. Јас, и тоа е многу тешко. Ја не им враќам со причина, брат. Тоа има причина, да, точно. Јас ги ја направив грешката. Брат, знаеш како, мислам, не на сите сум враќал и враќам, и да не беш на сите. 18% го користат тоа на негативен начин отпосле. Секој да. Потоа бара нешто од тебе. Точно. И едноставно не можеш да го направиш види, тоа. Види, прво нешто немаш време за сите. Абсолютно. Пошто јас дојдов до период кај што, е, ајде брат да пиеме кафе, дојди на роден ден кај мојата внука, многу те сака па да ја израдваш. Сум бил на не знам колку рандом роден ден и да се појавам за да има изненадување или да пијам кафе со луѓе што сме се запознале на Facebook или Instagram. Пошто јас не знам, си скролам, си пратам и навјам нешто смешно, интересно и коментирам. Јас сум таков човек. Јас сум кажал, ако те поддржува... И од обичен коментар сме стигнале, знаеш... Ако те поддржува некој, не треба да бара ништо за возврат, затоа што и ти не бараш ништо за возврат. Па, возврат што ние го даваме, програмата што ја нудиме. Така јас е. Никола 10 години пиша на Мадона, еве, прочиташ и напиша последно. Поздрав од No Limit, од Стефчо и мене, гледане во живо Мадонче. Браво! Никој што ми врати. Види, ова тема е многу, многу зезната, пошто, знаеш, ако кажеш е вака, арогантно делуваш, ти си, сеаш оглумиш. Па јас се судрив со истото. Многу, јас сум обично пацифист човек, што не сакам кавга, не сакам да навредам некој, не сакам некој неубо да се осети ради мене. И многу се борем во тие моменти, кога ќе треба некој да одбиеш или едноставно само ја гледаш пораката, ама не сакаш да вратиш, пошто знаеш кај ќе заврши сето тоа. И ми се кршело срцето секој пат, а не треба. Треба... Ти го доживал ли? Шоу бизнисо, да. Шоу бизнисо те тера да бидиш тврд, да бидиш ладен и да бидиш недостапен. Можеш да се носиш со тоа? Па види сега, јас зато и малку се повлеков од сетото, за да бидам малку понедостапен, за да си посветам време на мене, пошто колку повеќе си во јавност, повеќе работиш и му се сервираш на публиката. И се трошиш. Се немаш преиспитано до кај сум во живото, што сакам, што ми се сменило,
што сакам да сменам, дали ова што го направив е окей или не. Пошто така ете сега си ти во тој период, кај што те газат животот и времето, снимаш реклама, после одиш да договориш со спонзор, па после имаш не знам што, и немаш време ти да седниш да размислиш дали било окей тоа што си му го одговорил на спонзорот и дали бил окей кадарот што си го снимил во рекламата. Тоа ќе го размислиш после неколку месеци кога веќе ќе биде касно. Тоа е само заради тоа што му се сервираме 100% на публиката и на работата. Тоа се управо. По-точно не кажам никој вака. Да. Често го користам тоа да избегам во шума, во планина. Јао Катланова се бегам. А одам кампувам кај што во кањон, во Клисура, кај што нема мрежа, нема интернет, нема ништо и 4-5 дена таму. Живеам како дивјак. Првиот ден си дотеран, малце ти е незгодно, вториот ден си без чорапи, без патики, третиот ден си топлес и четвртиот ден сум само погајќи, му викам да си одиме другариот и ако станем уште два дена, ќе бидам голи под дрвата, ќе трчам, вика, ќе скогам како рис по луѓето. Значи, до толку те ослободува и те трга природата и тоа е многу добро за да си го средиш мајнцето. А си чувствувал онака, не знам, шо и да се случи како да не е доволно да си крив. Секогаш ќе бидеш крив. Така? Секогаш ќе бидеш крив. Ти да го направиш најдоброто за луѓето, ќе бидеш крив. Брат, ја и ти треба да седнем уште еден подкаст само овакви теми, као на психијатар. Обществени. Да земеме како на психијатар да си ги кажеме маките, зашто ретко кој те разбира. Да, и прекинав да им го објаснувам тоа на луѓето, пошто... Да. А, вика, тој глумец е, сега тој си спреми говор како да ме откачи мене. Си го има спремено, тој истото му го вика на сите. Без да размислат дека длабокото стварно е така. Зоки, ти како си се носил со твојата популярност? Доста се зајбаш, разбири се еден малце нови подкаст. Бегав у Катланово, уште бегам таму. Таму живеам преку лето и таму, тоа што го кажуваш, ти сум со едни шорци прљав, една маечка без звезда од ланена испрана и цел ден сум во двор. Косам треба, сам цвекиња, шишам ограда, свашта правам, телефонот него чепкам и неким никој да ме даи во двор. У сари, ако се согласиме тројцава, и вие двете со мене, бегаме во нормалата, во приватноста, во комфорт зоната. Да, точно. Таму не сакаш да изгледаш нели како што мора да изгледаш тука во јавност. Нема Гучи, Мучи, Долче, Кабани, Пради, Мадиса, се така со апостолки бос. И... Ама и тоа се гледа, се познава. Да. Колку си лабав, те гледам јас одамна. И уште и во емисија, и во други емисии. Секогаш си сталожен, мирен, затоа што валјда си го даваш тоа време што... Да. Таму се бегам. Мене ми изморувало најшто најмногу лицемеријето во овој бизнес. Тоа е најотвратното нешто. Усред таа усека професија, ама шо бренцо се многу јака. Да. Пример се Стефан се вложува многу у тоа што го прави со јутубов, со рекламите. Пак нешто ки мајнка на спонзориве. Вака е, така е, не ми даде толку, ми даде волку, неш, на кантар го мерат. Чекај бе малце. Другиот го рекламираш поќе од мене. Така е, ова е јавна ствари. Професија. Значи, јутубот исто е јавен. Ти не можеш да бидеш тука да мериш на секунди. Така? Секогаш ке се најде некој што мисли ка ти пари ти ги дала, а ти не ги заслужуваш. Не само тоа, тука чекаат една грешка. Ке направиш. Ама види па. Јас нема да го купам ова чоколадо затоа што ти денес збораше 12 минути за чоколадото, не 10. Јас ќе го купам зашто ова чоколадо те поддржа тебе, да ги поддржам нив, преку чоколадото те поддржувам тебе. Апсолутно. Тоа треба да биде целта на спонзорите, а не да. Така е. Еј, мене ме спомна помалку, него повеќе и така натаму. Тоа е, мислам... Да. Тежок бизнес. Се мери на кантар, секој е евро. Види, мислам дека следува темата која што ја чекаат сите на денешниот подкаст. Нели беше Саше, доста работи кажа. Меѓутоа, да почнем од почетокот. Што за тебе значи Солза и Смеа? 2007 е годината... 2007, да. Таа година ти се... Учуваш во Солза и Смеата, да. Како име, како театар, веќе постои? Значи... Постои од 96-та година. Ете, така. Точно. Кажи ни ти, ајде, како влегуваш? Да, и влеговме во Солза и Смеа, нели објаснив преку представата што ја правевме во средно училиште. Двајца од членовите беа и не гледаа и рекоја, еј, супер, да дојдите понеделник на аудиција. Ке изглумите, вика, нешто таму, дел од представата, нешто може ке ви дајме ние и да почнеме. И беше многу интересно.
што Солза и Смеја уште тогаш се бавеа со Вицој. Драматизирани, направени, праја представи. Една представа што беше многу популарна, се викаше Златна Буба Шваба на популярноста и беше пародија на Бубамарата што ни се дешава и сите тие наместени лицемерни награди и така натаму. Mm. Пош сите шоуа го има одбранот, нели, Златна Буба Шваба, пошто ушо таа беше тогаш, најпопуларна. Ушо тогаш местеле, значи. И така испадна да биде со кратки вицој, како блиц сцени. И тоа не беше и аудицијата, да раскажиме виц, да изглумиме некој виц и така натаму. И беа задоволни, не зедоја. И почнавме. Значи, 14 февруари 2007 година почнав во Солза и Смеја. Тоаш беше аудицијата. Кој те внесе, Саша? Во жири комисија, има е направено као жири комисија, беа Саше, Бојан Стојков, што беше дел од Солза и Смеја, нели го знаете како пејач па, на Идол и така натаму. На празни муабети го гледаме. Празни муабети. И Димитар, исто со Бојан, што работат во празни муабети. Тие тројцата... Само да кажам, пошто гледам две ке реагират, значи овие 7500 гледачи уживаше се моментално, некој си платил гледаност, е до кај оди цела. Ој, сега очекува тој, ние тука да се израдуваме и да кажеме, вау! Мислам, се качи гледаността на 8000 гледачи уживо, 3000 за 2 минути, до каде им оди... Не, не, тоа е класично плаќање на гледачи за да се дигнат во живо. И тоа постои, да знаеш. Аха, као сме плаќаме гледачи. Сега се 8800. Не, окей, тоа е супер, види. Јас вака викам, немој да ги тргаш хейтерите од животот. Така е. Пошто ако хейтерите не се за... тие се замарат со тебе. Та. Од дома толку не се замара мајка ти дали си јаден или облечен, колку што се тие. Ти пишал некој лош коментар и рачуни тој не спие. Тој ке стани на сабајле, уште заби се нема измиено и тој мора да провери дали си му вратил, дали некој се надоврзал на неговиот коментар. И тие се публиката што го прат најголемиот сообраќај во видеата, во подкастите и така натаму. И му сме вечно благодарни. Значи, и никој не треба ние некој да платиме, току хейтерите се тие што го прат нештото. Зоките гледат 10.000 у живо. 11.200 зоки. А тоа се плаке, ли? Се плаке, ме луда работа. Па, значи, завашен митингот и сега ти се на Ютуб. Па, е, добра, па, добра поента, да. А, и како почнувате со... Мислам, јас се сеќавам на нови видео, но со... Училница 1, училница 2. Да, да, да. Тие беа на почеток, кога веќе почнавме со снимање. Предходно правевме само представи и јас бев средношколец, продававме карти во средните школи, беше многу популарно. И предходно Солза и Смеја беше популарна. Мене ми беше животна желба. Јас бев гледав една представа и си викам, кога јас еден ден вака ќе шкиграм? И видов дека има аудиција, ама беше премногу срам да се пријавам и не се пријавив. И следно дојде во школото, не видоја, не одбраја и сето се деси. Значи, ако нештото многу го сакаш, длабоко го сакаш, ке ти се оствари, без разлика на кој начин. Јас никош немаше додам и да се пријавам на аудиција, затоа што едноставно нешто ме кочеше. Некоја трема внатрешна, некоја несигурност. Ама дојде до тоа. А колку не бевте заедно, Солза и Смеја? Па јас бев во Солза и Смеја. Нели, од 2007 до 2021 година. Па тоа не е мал период. 2021 декември, скоро 2022, да. Па добро, ако веќе се согласиш со мене, тоа му доаѓа... Околу 15 години. Пола живот твој, Солза и Смеја. Да. Ти... А чека за кое што сватив, ти си тој што го взема каналот на Солза и Смеја? Не, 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 значи, го земав каналот. Јас го имав креирано каналот. Добро. Уште пред да почнеме да емитуваме ние... На телевизија. Па почнавме, се емитувавме на Тера телевизија. И сега тој канал е кај тебе. Они имаат Солза и Смеја нов канал, така? Да, да, да. Значи Солза и Смеја. А нема шанси да се екипата што остана, си направи нов канал. Аха. Останатите членови, шо беа во Солза и Смеја, шо беа дел од Солза и Смеја, сите сме 6-7 души, одлучивме, дај да продолжиме, да направиме нешто пак, да не му сметаме, нема да се вика Солза и Смеја, ќе се вика поинако, да направиме нешто, да се вратиме во игра и нешто ново и различно да дајме на публиката. И така се
Значи ти не го украде каналот. Па нормално. Него го остави, да правиш нов. Па направен е од мене. Значи регистриран на мое име, претходно имаше друго име. Јас ги молев, ве молам, дај да почнеме на YouTube, луѓе. YouTube-от е многу, значи има потенцијал ова платформа. И одговорот беше: шо е тој YouTube? Знаеш, повозрасни. Ова збориш 2008-2009. Да, 2009-та почнавме со видеа, да. И првата сезона не одеше на YouTube, пошто се емитувавме на Тера телевизија, локална телевизија. И стварно имаше тогаш и тежина да бидиш на телевизија, пошто не можеше секој денес, во денешно време, секој може да биде на YouTube. Си правиш канал и да имаш 9 години и се снимаш, кај шо, не знам, тете па мајка ти со папуча оти нешто. Значи, секој може да снима. А телевизијата имаше поголема тежина. И никој посебно тогаш не веруваше во YouTube. Јас ги молев, дај ве да почнеме на YouTube, луѓе, ова ќе биде нешто. Значи, ново јако. За на крај, дури 2010 година, да ги убедам да почнеме да аплодираме, да правиме. Значи, фактички ти си тој кој што е иницијаторот. Иницијаторот. И ти го создаде каналот. И го создадов, и го работев, го одржував во сите можни моменти и до ден денес. Значи, збораме од креирање на логоа, прајање на цели дент, значи од банери, аутра, интра внатре, нели мета податоци, хаштази, сетото, па не знам, ти данлоудираат, ти спуштаат, нели контент ти го преаплодираат. Сега е позаштитено со авторските права, не може од старт да го аплодира, ќе му го пронајди како веќе аплодирано, порано не беше така, па јас се имам карано и борено со, не знам, со пола Македонија, пошто дејте си ги даунлодирало и си ги преаплодирало. И са ти зема гледаност, немаш уште монетизација, али сепак ти го распрснува контентот на секаде. Имаше не знам колку страни, односно канали, шо ги имаја нашите видеа. Пишев еден по еден, се пополнуваше формулар, како да докажеш дека видеото е твое, па да го тргни. Па, после кој излезе... кој излезе монетизацијата, беше имаш избор дали сакаш да му го прекиниш видеото или да му го оставиш видеото, ама да му ја земаш монетизацијата. Значи, едноставно го имаш на два канали, ама од двата канали монетизацијата иди кај тебе. И ред други работи. Значи, се деси да ни ги земат авторските права на сите 700 видеа. Кои? Имавме подпишано договор со iDJ Videos. После две години, јас видов дека не исплаќаат како што треба и така натаму. Имаше некои дупки во договорот, што касно ги сфативме. Нормално, знаеш, кој ќе има со такви мали буквички, кога ќе подпишиш договор и така натаму. И решив да го прекинам договорот. Исто и тој договор беше подпишан на моје име. И се до сега во канало било... Значи, го работев јас. Се беше на моје име, преку мене, јас лично, со мој подпис, мој договор и јас гарантирав и сето тоа за се околу каналу. И се деси една работа да не може, ми рекоја, не можеме да го прекиниме договоро, пошто нели две години поминае и ако не го прекиниш во рок од 15 дена, ти се ресетира на уште две години. Па чекав уште цели две години да се тргниме, пошто тогаш беше период, ако излезе, Македонија може да монетизира видеа. Предходно тоа го правевме преку On Air, преку iDJ Videos. Која година од која година можеш да се монетизира? Не се сеќавам, ама 2013 или порано? Подоцна беше. Подоцна? Да. Не знам, точно ги имам дома, договорите, ќе проверам. Битно... дојдовме во една ситуација кај што окей, после 4 години, чекавме 4 години, јас имав ремајндерс на се можно, на компјутер, на телефон, секаде, кога завршува договорот со iDJ Video за да го прекинам. И го прекинав, окей, беа малку лути нормално, пошто бевме топ 5, топ 3 и така натаму, го прекинав договорот и не ослободија од... то нели партнершип монетизација, но ги задржаја сите авторски права на видеата. Јас ги имав видеата, сите видеа беа мој на каналот, али не можев да ги монетизирам. Ако ги монетизирав, ми излегваше порака дека
монетизацијата оди во IDG Videos. И тука пишав не знам колку имейли и супорт и такви страни на, на YouTube. Молев да ни ги вратат видеата, пошто то беше целата работа што ние ја сработивме. Никако не можев да успеам за на крај YouTube да ми одговори дека треба да пополниш формулар што се пополнуваше за некои 10-15 минути за секое видео поединечно. Нема да селектираш сите видеа. Јас потрошив може 3-4 месеци од животот, кај што секој ден по не знам колку сати пополнував формулар, тој тоа видео, вака се вика, видеото е наше, аудиото е наше, едитирано е, го имам официјалниот MP4 формат од компјутерот кај што го аплодирав видеото и така натаму. Многу докази бараја за јас да пополнам, да докажам дека видеото е наше. И тоа го правев може пола година, видео по видео, на секое едно. Сакаш да кажеш дека ти си тој што си се грижал за каналот, за се што константно, е... за се. А знаеш што некои скетчеви ги нема? Ги нема, да, пошто после поделбата колегата одлучи дека не сака неговата, неговиот лик да го има во видеата. А зошто се скаравте? Па, заради тоа што нерасчистени сметки, би рекол. Запади? Па одговори тој во, во вашата емисија, значи си кажа сам, шо можев, го правев, ко беа глупи, и стварно не сме биле глупи, туку сме биле едноставно наивни, затоа што сме го правеле тоа со љубов, со кеф. Не ни беше битно. Како мислиш наивни? Не деревте пари, ко ја и Стефан пола-пола? Па не, не, во никој случај. Како функционира се? Никој случај. Неќам да навлегвам во детали искрено како ама мораш да навлегнеш. Ама види сега, тоа е не треба мене да ме прашате. Не, јавноста и треба е па ја интересира сега ќе ти објаснам на еден краток начин. Тоа е веќе јавна тајна во битола. Оти ви и го кажуваат у некоја затворена така, форма. Така, точно, точно, и сега луѓето знаеш се бунат вика што е вистината. Види се, јас не можам да зборам. Сега е многу лесно да се тужат, да се тужиме за клевети за ова зона, значи во денешно време е дојдено такво нешто. И не сакам да... И сакаш да ми кажеш после толку голема пријателство, толку големи снимања, публицитет, кривање во облаци, вие денеска не разговарате и ќе завршите на суд. Не, јас не би сакал да завршам на суд, не ми е ни тоа планот. Јас едноставно се повлеков и би ти го објаснил на многу краток начин. Например, ете имате заедно фирма со Зоки. Да. И сега Стефан во фирмата влегва, инвестира така со микрофони, со камери така и така натаму. Да. Ти, твоје студио, ти ли имаш две коли? Ако утре се поделите или сватиш ти дека Стефан криел нешто од тебе и така натаму, дали ќе си ги земиш колите, ќе си ги повлечиш и ќе продолжиш? Тоа е работа на доверба. Точно, значи не може точно. Ја да се сумнивам дека Стефан мене ме краде или он мене да мисли дека ја го крадам. Значи вие сте биле сепак пријатели. Да. А после сте биле бизнес партнери слично, како што сте ја и Стефан сме почнали како другари. Само да кажам, значи тука е нешто подлабенско што или он или ти го криеш. Не, значи вака, јавна тајна е во Битола. Што се дешаваше со Солза и Смеја и како дојде до ова што е денес. Така. Точно. Штета е што е распад. Точно, штета е. Да. Мене ми е уште криво. Јас, а нема ли шанс вака да го викнеш твојот колега да седнете на муабет, да се направите муабет, кој на колку му должи, кој кај изгрешил, што се случило? Види се, јас не сум шанса... во сам. Не, јас не сум во сам. Јас само... Тој рече дека донесов... ти не му укриваш телефон. Јас ја донесов од луката, после... Правење на муабет со сите колеги заедно, јас не сум сам, сите стојат зад мене, значи... Епа, соберете се сите. Така, сите тие го направија каналот у нашој денес, вклучувајќи го и него, и зборам за сите заедно. Ја читав на коментарите... Така, и сега сме ние 6-7 души, не може 6-7 души... Епа, не може 6-7 души да бидете наивни и да бидете будали, некој да ве краде. Не, тоа нема логика. Нема значи, логика. Значи, еден вас ке му текнало. А вие сте 6 души кои сте разочарани за што се гледа по пораките, он е искраден. Не може не искраден човек. Вие сте 6 глави. Види, тие си заминаја сите... Или е многу интелигентен. Не. Трето нема. Ти објаснам кратко. Значи, сите го праја тоа со љубов. Не му беше битно... Ама сигурно тој го праја тоа со љубов. Па сега, види, ние сите работевме нешто друго. Е, па, тој беше единствен што живееше само од тоа.
Па, добро, ние мораше да работиме од келнери, мораше да работиме од кувари, од било шо. Добро, и да прашам на просто прашање. Ја и Стефан, тебе те ангажирам, имаме сала, кај што вие, нели, како стол за смеќе, да бидете гости. Колку е вас хонорарот? 500 евра, лупам. 500 евра. Го делите на 6 дела, на 7, со се него? Не. Е па како? Значи, како вие взимате хонорар за тоа што го работите? Па секој си се договараше, значи тоа беше проблемот, значи. Еве, ние сакаме да ја платиме со Стефан 500 евра. Ви ги даваме. Себе 500 евра ги делите на 7 души, така? Ама и кај е тука крдењето, ја не разберам. Ама тука не збораме ние за партнерство. Збораме за еден човек што има контролата врз сите останати. Епа, да, и што контролира буквално се. Епа, значи не е крив. Вие сте криви. И дел од работите што се преќутени скриви, така шо, натаму, да не набидуваме ние кој е крив, така никој да нападам. Ја само барам некоја логика во вас све. Една работа. А сте биле близки пријатели, тоа беше поентата. Земете камера, направите една анкета во Битола. Еве, ќе ви дам како идеја. Прашајте случајни минувачи, дуќанџи, таксисти, било кој. Некој е напишал на битолски, лажи суши. Луѓето ќе ти објаснат што се деси. Ете, ако јас лажам, слободно може да напреш една анкета, едно истражување, да прашаш Битола што се деси и како дојде до ова што е денес. Чеки, ја видов дека имате изјавено кај Мими се вика дечкова со југото дека нешто со турнејата во Австралија пукнала. Не, типа. Види, секој си има секој од членовите си има различна приказна за тоа и јас не можам, јас ги застапувам моментално пошто јас бев повикан, јас бев спомнат, затоа дојдов јас. Ова мислење го делиме сите заедно и сите заедно одлучивме да смениме нешто. Ма не, што кажавте и за Австралија таа турнеја, што е муабетот? Па некој членовите не беше задоволени така натаму. Ама зашто не го кажете тоа на состанок? Дечки, не сме задоволни. Дај видиме што е проблемот, така се решаваат работите. А не се оди во Австралија на турнеја и не му платиле, па не може така. Ја не тргам од. Ама турнејата беше зоки пред. Ама нема врска. Пред 10 години. Била пред 20 години. И после турнејата не ви он крив. Човекот си замина, ама затоа ти викам, секоја година по некој напушташе. Од икс причини. Ама треба да ги кажа на маса тие причини. Точно, точно. Така? Зато викам, луѓето... Ена на пат не тргам без гаки. Луѓето чутеа зато што го сакаја нешто. Ти си вика, ајде може ќе биде поарно, ајде може нешто ќе се смени. Не, него така им чинало. Може... Македонци. Така, и така, македонци. И така, и едната страна се научи... Едната страна се научи да чути, другата страна се научи да користи. Мене Стефан знаеше што ми прави. Ќе дурам некоја реклама, парче ќе ме направи. Јас се плашам да кажам вака така е Стефан рече така. И значи ја јоне имам комуникација. Мене ми е криво. Ја ќе сам ќе кажам Стефче вака ли така ли? Да, точно. А ја не викам сега се правам, е па ај ќе помине. И мене види... не ми е јасно како може некој да ме краде од старт ако не знам, па, ако нормально. Не ми е поставена работа. Јас реков. Опекинвајте вака како јас мислам, извини, не е проблем. Имаш проблем некако врат? Нема проблем. Повели се некој имаш проблем? Ти си кажа, не е проблем брат, не кривам ништо. Ма како можеш сака да реагираш со страна? Значи, повели се некако сакаш ти? Ова е моја емисија на крај крајот. Вака. Како така понашање позади камери? Седи, брат. Ама чекај, ти си гостин во емисија или кој е гостин? Небитно, мислам, не кривам ништо, ќе ми кажам се што ќе ме прашате, само не сакам да навлегувам во детали. Нема потреба. Е, па јас сака, види. Вие кружите како кишва кој Крагуевца. Не, не кажуваме проблема. Доста. Едноставно не сакаме доста. Драми. Јас кажете, ако сакам драма, убаво, ке излезев и одма ке објавев се што се има десено. Нема потреба. Нека си терат луѓето, јас викам слободно, нека ги заследат на новиот канал. Јас не сакам да прекини да функционира Солза и Смеја. Само некои работи не беа ни доволно кажани во претходната емисија. Значи не беше објаснето што пишеше во пораката. Никола, јас него му понудив. Прво него му понудив. Еј, јас имам план да сменам име, да биде друга платформа, бла бла бла. Секи си остани од Солза и Смеја, слободно снимајте, продолжете со снимање, тотално ви дозволувам, ќе ви ја давам цела монетизација од видеата и сето тоа, да продолжите да има Солза и Смеја. Тој не одби, не сакаше, ќе нема шанси. Ти сакаше каналот да се смени, си името, само името да се продолжи... смени и да работиме, да му се дај шанса на нови луѓе да пробат. Ние сме веќе сега, сите колеги се со деца, малечки, така натаму, не се веќе
по 25 години да се спремни во секој момент да снимат и слободни и така натаму. Сакавме да направиме нешто ново во кое ќе бидим и ние, да не е само комедија и така натаму, пошто сите тие имат исто право на каналот колку и колегата што го бара назад каналот. Сите имат исто право. Секој има своја публика. Еве, гледај ги, дали било кај Мими или било каде, членоите што се посебно сами викнати колку гледаност имат. Секој носи, Марјанчо носи своја публика. Така. Елена носи своја публика, Дади носи тим. Своја публика, така. И таа цела своја публика е заедно е сега. Својата публика на 7 души и својата публика на двајца не е исто. Не е исто. На крај крајот и трпи народот. Трпи на... Мене ми е криво за публиката, така стварно ми е криво. Па има ли шанса да се свирите? Ние не бевме воопшто во план да избришиме ништо. Се сакав да остани. Без разлика. Нека ги земат. А ти да му сеавеш утре да се направите ден муабет. Пошто до периодот кај што почнае да реагират колегите и да се слушам и така натаму, јас цела монетизација од каналот, иако е мој, јас го работам и сето тоа, му ја давав нив. Цела му ја префрлав. Се до моментот кога сватив дека е многу работи сватив. И тука, знаеш, ете во емисија рече, ме сакал како помал брат, и јас имам помал брат, може имаш и ти, не знам. Помал брат ако го сакаш, брату нема да го лажиш и така натаму, не е да му правиш филмо и ние викаме во Битола 15 години, дека, знаеш, на крај, на површина испадна е многу работи, што не сакам ни да ги коментирам. Јас се осеќам пред се згрозен и се осеќам најнаивен од сите, јас испаднав најглуп, искрено ти кажвам. Испаднав најглуп, пошто јас останав до крај последно. Ке се смени нешто, ке биди по-добро, ајде да ги убедвам луѓето, некој да се врати. Тие беа премногу културни, шо сепак никој не излезе јавно да каже што се дешавало. Ние викаме по Битолски опашката в газ и терај по патот. Сите така тивко се повлекоја, ќутеја, за на крај. Знаеш, еден ден ти иди се преку глад и пука филмот и така испадна сета работа. Значи, некој мора да клај стоп, некој мора да клај крај на нешто деструктивно што се дешава. Значи, ние од театар кај што правевме представи во Битола, сите заедно со нашите, да речам, таленти, други работи што ги можеме, ние не сме само глумци, комичари, така натаму. No. Значи, работиме од... Ете монтажа, камерман имаме дипломиран, Дади моментално работи за Пума, значи прај алишта што ќе дизајнира 3D. Дади беше на Келнер, бе, бра. Да, што ќе излезат во после 2 години. И така натаму, професионален фотограф беше, графички дизајнер, Елена, нели ти праеш интервју, разбуди се на езин портал. А добро, пишува сценарија, има издаено книги и така. Како канал беше малце замрен, не објавувавте неколку време? Па не, па јас се повлеков 2021, а последните видеа мислам нека 2020 ги или 2019 ги снимивме. А ова се случува само од како само што прво одеа на телевизија, па после на интернет ги објавувавме на некои. Он кажа дека сакал да се активират. Кога, како се случува? Он дојде да ви кажа и пак да снимаме, па ти си му рекол ќе направам нешто ново? Да. Јас му објаснив дека имам друг план со каналот, воопшто не беше ни кавга, ни ништо, значи најпријателски се, дека сакаме нешто да промениме, дека не сум сам, дека еј, сакаме нешто да промениме. Јас ја носам одлуката заради тоа што јас сум го направил и сум го одржувал каналот, али одлуката е пак заедничка. И дека ти си во планот, никој не го исклучи. Иако сметаме дека тој бренд што сите заедно го создадовме, упорно не знам колку години го уништуваше, сам си уништи се што си уништи. Никој од нас не беше деструктивно настроен кон Солза и Смеја, и до ден денес се гордееме и ни ги смени и животите и збораме за сето тоа. Бренд што сите заедно го создадовме. Имало глумци пред нас, не знам колку генерации. И правеле нормално и Ромео и Јулија и сето то. Ама никој никогаш не го направил нештото бренд. Беше театар, беше почитуван театар, приватен театар со преполни сали, со се бараше место плюс и сето то, али ние го направивме бренд и ние сме луѓето што едноставно не бива да направиме бренд. И се викаме, кога направивме бренд за друг човек, да ја земи цела заслуга и не само заслугата и многу други работи зеде.
Зошто не направиме нешто ново, нов бренд, нешто да освежиме, ама ете, нека биде и тој тука нешто. Тој многу грубо ме одби, дека не може да смисли такво нешто и така натаму. И јас реков, окей, ако не сакаш, јас нема да ги избришам видеата, и то го пишеше во порака, дека нема да ги избришам јас никогаш видеата, се додека ти не одлучиш така. Ако ти одлучиш, твоја ќе биде вината кон публиката дека ги нема видеата. Значи, ние никогаш нема да ги повлечиме. И ние не ги повлековме, се до момента кога почна да ги пријавува видеата и да мава страјкој на каналот, заради тоа што бил неговиот лик. И ние ги повлековме, ги тргнавме пак најкултурно, најфино, без кавга, без ништо. Пошто не сакаме драма и да се расправаме. И пак сето на крај иди до драма, знаеш. Ние чутиме за да бидиме културни и на крај иди до драма. Драма која пак тоја почна. Тој... А ви кажа он да напрете си свој канал, почнете оставите го канал, пошто сепак солзе и смее поентата на тој па, канал. Па да, па тоа беше, да речам, еден подол начин да да провериме нешто, ако може пасвордот и така натаму. И знаеш што ќе се деси ако му даеш пасворд на луѓе шо са... да сменат нешто и така натаму. Ќе ја изгубе в каналу и тоа е тоа. И во тие моменти јас нормално изреагирав заштитнички кон нешто што сум потрошил 15 години. Животот ми е во каналот и така натаму. Кога никој не се замараше, јас се замарав да вратам видеа, да не знам се десило нешто. Значи, цело тоа е како едно дете, бебе, да го родиш, да го пораснеш, да го одгледуваш се и некој да ти рече, еј моје, ќе ти го земам. А у Битола си имате виден овака лицо? Па не, не, јас и се вратив да живеам во Битола од ноември, до ноември живее во Скопје, се вратив во Битола, се немаме начекано. Па ја мислам да треба да направите му обед. Па мислам дека треба да седниме сите заедно на маса. Да вака, знаеш, ако искача 15 години некој ве крадел, а ви сте останали мутави. Така мене ви искача. Па така испадна. Па така испадна. Не можам не да речам, ама веќе не сме мутави, се свестивме. Па затоа се, и да сега сме криви само... оти се свестивме. Тоа никаде го нема во светот. Значи, глуп си, те вредјато ти си глуп и са не си веќе глуп и тоа му смета. Оти си се свестил. Мислам, смешна работа. Немам ништо против никој, само едноставно, не можам јас да ти правам бренд, да знам дека брендот ќе остани кај тебе, не само брендот и заработувачка и се, и да чутам, па не, ќе направам нешто мое, кај што сите заедно ќе функционираме, ќе просперираме, така, или на крај крајева ќе го поделам каналот на луѓе што стварно сакат да работат, или млади дечки, нови, што нешто ќе направат, што никој не може да ги види, немат простор да ги видат, како што порано не давае простор на, не знам, на телевизиите, секој да излези, сега не дава. Да, бе, вас ви идеја да се да направите на телевизија тоа. Па, како телевизија, како... Нешто лабаво, да биде па, интересно. Па, тоа е убава идеја. И секој може да функционира внатре, вклучувајќи ги и нив, му беше понудено, ама едноставно добив одговор дека не сакам на мој грб некој да прави пари. И аз викам... А многу ли пари направи? А на наш грб... Чекаво кажа, он кажа кај се парите праше го од монетизација. Парите од монетизација до пред, не знам, има 4-5 месеци пред да се деси то, јас сите пари му ги давав нив. Ги вадев и му ги давав нив. На Саше? Нив двата, што останае. И се до момента кога сватив дека некој работи се нечисти, луѓе од екипата се пожалија, кажаја, пошто не секој чути 7 години, некој може да чути 7 години, ама некој може да чути 2 месеци и да кажи. Луѓе што јас требаше да ги договорам, мена Самарија мене да ги договорам, за на крај јас да одговарам пред нив. И јас почнав да ги делам, пола да му давам нив, ете да не се лутат, пола на луѓето што стварно му се изиграни. И тука почна целата кавга. Значи, сепак идиме на истото, дека истиот човек има исти интереси. И само тоа му е интерес. Парите, ништо друго. И тука се направивме еден состанок, се собравме, се договоривме и решивме, еве, ова што е денес. Како ги се носите сега со... Ги прочитав коментариве на луѓево. Па... Коментарите се поделени. Идете се за тебе, идете се за неф. Ама нормално, секој од нас има публика, јас викам нормално. Да.
не е проблем. Ништо, мене како публика, ако ти сега седиш тука, од утре ке седиш тука, не ми менва ништо. Така е. Ке те гледам тука, нема да те гледам тука. Така да, ако збораме за публиката што ги гледа, окей. Ако збораме за, не знам, војска што сака нешто да издействува преку то, тоа е друга работа. Ама нормално е луѓе да те сакат и нормално е луѓе да те мразат кога си во јавност и во шоу бизнисот. И воопшто не немам проблем со тоа. Ама искаче дека публиката ве сака и фалите, а публиката не сака сите, само на неки кавгата наша. Точно, така точно. Е, сега, то треба да се реши на еден начин. Стрелец. То треба да се реши на еден начин. Па, нормално. Кај шо не сум само јас клучен. Вие сте сега како ВМРО и СДС. Македонија се растоје, ама вие се карате. Пака, значи, вие ке се споите, ке имате убава публика, солзе смеја ке се трае. А за да се направи влада, шофали? Дуи. Пај, треба, дуи. Кој, како ми што друго, ДПА. Така, значи, не знам. Валјда е свесен, валјда е... Ајде да го повикаме јавно да се смеја. И сметам дека ова не е само помеѓу мене и него, јас еве ви кажав, дојдов пошто го застапувам каналот, седум... али целата одлука патулци. Сме, па да, јас сум Снежана и седумте патулци, да? Значи, треба да седни цела екипа и да разговара, али то нешто треба да го покрени тој. Ајде у првиот скетч ќе бидеме ја и Стефан гости. Пошто сите луѓе може се... Може така да направиме? Неќе бидеме ако гости. Ако се реши, е така неќе ќе почнеме сватовите. Сватовите со ќе ќе ми даде Стефан има барјак. Како се каже барјак? Тоа знамето. Да. Е и тоа ќе го веам јас. Значи јас сметам, мое мислење, не одговарам за сите. Не знам дали сите членови би прифатиле повторно да работат со него. Значи не можам да гарантирам. Добро, после вакви. Значи да, секој си има своја подлабока, да. Секој си има своја подлабока приказна. А лична, да те прашам, што му се дешавало? Оне собствен... милионер сега, пошто 15 години бе крадо. Возил Ламборджини. Значи, па и никој друг од членовите тоа не. Зашто? Ние бевме единствени што сите се сликаја со нас, бевме популарни, а немавме да си платиме кафе. Значи се позајмувавме, еј брат, имаш уште 20 денари. А тука се слика пола Македонија со тебе. Мислам, колку пари биле. Абе не збораме за многу пари, збораме дека принцип тие што се малку не ги добиваш. Ама зашто што не сте прашала? Ја, например, Стефан, која доаѓа први, му викам, Стефче, плата да ми даеш. Сутки да ме остави, ја да не му дава пари. И он доаѓа со кола, со неговиот Мерцедес, ке ме е пред сграда и вика, држи срцка еврата. Класична, не знам зашто многу често овакви приказни. Не сте само вие, како екипа што сте разделила ради... Јас се кладам у милион евра дека тоа не се огромни пари, али принципот не, е принцип, не, те разбирам. Кога ќе сватиш дека си излажан 10-15 години. Ама како може некој да те лаже 15 години? Тоа е многу, ти викам, брат, абе, нема, ај година, обе. Нема, извини, брат, нема. И ти многу го сакаш нештото и викаш, не. Абе, окей, дека нема, ама заедно сме така. Доверба. Ке ти кажам се еден свеж пример. Ми се ова Стефан Икња и ми вика немаме пари од оваа емисија од Јутуб поради тоа што лапаше банани во емисија. Така беше. Ја викам, окей Стефан, јаме пари, јас бананите ги лапав стану во емисија. Така. Ја му верувам него. Е, ама исто тоа го правевме. Си верувавме и викам, нема, брат, на редната ама 15 години ме вика, нема пари за банани што лапаш, оваа емисија не лапам банани. Ама после се појавуваат луѓе во градот и секој ти кажува нешто. Мерцедес ми купи. Ема така е. Стефан ми го купи, реално. Добро, малце негативно почнавме со приказнава. Нема, гај, ама... мислам, добро е да се... Ма ти убаво објаснуваш, што си многу окей, дечко. Ама не сакам никој да навредам, не ми е тоа целта. Да, значи, ама и дечкото која беше кај разбор, ми се не ме навреди. Не ме навреди, ама точно. Ти си го блокирала у седека, така да, се пожали. Да, точно. Точно, а си бил повреден. Но, а вместо да така... му се јавиш да кажеш, дојде ке седеме, ова ми го напред. Чека, ај, сега да смеје, значи, дај, ептен. Стварно раскинавте преку порака? Точно така. Затоа што знам дека е многу импулсивен, дека е многу кој се изнервира агресивен и јас не сакам. Амам без. Мојата, да. Мојата енергија е тотално друга. Гледаш дека јас сум лабав човек, флегматичен, изгледам како незаинтересиран и така натаму, за разлика од него што е многу нападен импулсивен и не сакам да си имам работа со такви. Мене Стефан да ми раскине преку порака, го палам мојот Мерцедес и го плескам неговиот Мерцедес. И ќе му го запалам.
Види, кога некој, кога си, кога не знам да речам, сум заслужил некој да ме лажи 15 години и тој заслужил да му раскинам препорака. А како ти знаеш препорака? Да ме лажат 15 години? Па разговарав со многу луѓе, се јавив на многу места, и они што ти рекоа? Центри за култури и така натаму, луѓе што ми кажаа работи што јас не ги знаев. Значи има направив едно мало истражување, аха, да видам што се десило. Добро, тоа беше беше. Не, тоа не се одлучив јас, значи... не си одлучив јас од муабети. Значи имаш аргументи. Па да. Добро. Да, тоа е ок, држи вода. Ајде Стефанче, да, кисела вода. 5-2 учера за кисела вода, нека биде гости на тајде. Ко може водичка? Ајде Марта, почасти на водичка. Мартич. Со слушалки беше убава, како певачица. Стефан искоментира реакцијата, не чуе во себе. Нема везе, ништо лично со братот. Твоја импулсивна реакција. Брате мој, во вакви ситуации треба да се остане мирен за да се дозна целата приказна. Еве, рука ти давам преку камери, да. Све е окей, нема ништо. Не беше ништо, мислам, од двете страни. Нема везе. Верувам дека ви значи да се дозна манта, и вашата страна. Манта. Меѓутоа, новинарски секој си има начин како тоа го прави, точно, и треба точно, да бидеме точно во вакви ситуации професионални. Тоа е мојата. Да се насмееме со песна. Манта, манта, манта. Курме се манта кад видим та. Зашто ме гледаш мене, па... глего него. Тебе те гледам. Тебе те сакам. Ти се манта од него. Ти го купи Мерцедес од шика гледа во мене. Треба да те гледам во очи наши. Го заслужило. сум го заслужил ја. Пак лева монетизација дима. Поздрав до Зоки Ивана Осу. Мајде, кажи Осу. Осу, кажи Осу. Осу. Ај убава, Осу. Зашто? Осу. Така? Ајде, Владан Качан, Качаниклик. Качаниклик. Што интересно презиме, како го Владан Качаниклик добива ваучер од Дивјан каде? Кисела вода. Кисела вода. Како рече Качаник, Владан Качаник? Качаниклик. Така пишува. Качаниклик. Окей. Okay. Што интересно презиме. Ајде, Благојче Стојановски. Ова е типичен македонец, Благојче. Како овде, овде, овде денеска беше по... Како го рече Стојановски? Стојановски. По жустро дуелот вчера на Мицковски. Да. Како се вика... Може ќе беше јако да ве викнеме на дуел? Јас... Прифакаш ли? Дуел. Јас уште на почетокот тоа го викам. Ајде следа тебе се дуел. Ако веќе сакаше драма, требаше дуел. Сега веќе се си кажавме се преку. А не, сега. А не, добро ќе мавта не знамења. Без проблем. Ајде. Зучи че оседлеме овде. Трето. А Анастасија, само братот публика не. Пошто тоа може тепања да падне. Анастасија Крстевска. Добива ваучер. Конечно една вагиналка. И Тијана Петровска еве добива ваучер. А уште една вагиналка, Тијана. Шта? Петровска? Да. Уште еден. Димоски Мартин. Вагиналец, како го рече? Димоски Мартин. Доделуваме 5 футроли од Мега Мобил, меѓутоа тоа ќе го ставиме за наредната сесија давање поклони. Да. Треба да останете и ја уште се беа ваучери за кисела вода, не остана 10 ваучери Beverly Hills, ќе ги поделам на мојот Instagram профил. Okay. Пишете ми порака, име и презиме и ќе ви давам 10 ваучера од Гледарка во Beverly Hills DVM. Океј, okay, футролите ќе ви ги давам малце покасно. Добро, кажи ни што е планот сега со помелоте. Мислам, мене ми е многу револуционерен потек, јас сум го размислил дека еднината... Така, така. Пардон, на јутубот е дигитална телевизија во некој смисло. Се видовме, пренк објавивте. Да, тоа беше чисто да се забавуваме, да почнеме со нешто, пошто нормално целата таа поделба и се дојде, значи дојдовме на мета кај публиката и се тоа, тој се нормално да очекуваат премногу од нас. И шо и да извадиме, са ќе биде по-лошо е. Нормално, пошто луѓето се навикнати да ги гледат скетчовите. Да. Тотално се носам со се со сите критики и така натаму, шо следуват, пошто нормално е то. Е, сега, нас не ни е целта да продолжиме со истото темпо и со истиот концепт, што го правевме 15 години. Мора нешто да се смени. Сакаме да биде, нема детска програма многу, нема за младите. Нема порнографија. Бре, па нема. Нема многу работи. Не треба. И сега сакаме секој еден што смета, значи ние пуштивме и повик до сите оние што сметат дека се добри контент креатори, нормално се тото да биде малку квалитетно, не е да биде со веб камерче некој се снима дома.
Збораме за квалитетен контент, од една страна технички, а од друга страна, ако некој стварно има како идеја, креативна идеја, значи добар контент, кај што ние би му поможеле технички за тој да си го направи сетото. И ги охрабруваме сите кои сака да се пријави на имејло че го имаме. Кој е за тебе? Фала. Значи, што си добиат протеини, си добиат такви... Како ги прекинуваш, вака не ми се вераш. Па Срцка, тоа е се прави. Срцка, слушаш ли шо збори вопште? Па слушав. Шо збореш? Збореш за монетизација. Чеки, шо збореш? Монетизација. Не. Зоги е како дете на последна клупа. Не ми се вераш. Да. Или под клупа. Значи, вие сакате да дадете можност. Северина и Зоги ги засакав от кој ги гледав видеото. Фала ти на комплимент. Фала ти на комплимент. Не ми го плесна, баш ми е комплимент. Thank you very much. Го дръкаш на да. Да не си издаде от 97. Цела Македонија дръкала. Як ми е, шо на се знае да стави капача. И го почитувам, пошто некојаш сум и аз тако. И кој ќе треба и кој ќе не треба. Како изреагира на тоа видео ти кој го биде? Заплако. Брат, сам си влезува, сега мора да ми разкажеш. Ако нема врска. Потегни, на кај тебе се гледа у тој кадар от таа камера. Вака. Не, нама му, на кај тебе. И ова е за дечката. Стаја тука, брат. А? Чекай, пред да кажеш. Еве ти од Мегамобил, уште едно поклонче. Пошто сакаш ютубер, ова ти е, опа, звучник, водоотпорен. Ей, топ. А тој што го прскаш во вода, што дека ќе ти користи ова ти од Мегамобил, нашите пријатели. И најмови маски, маза телефон. Туши пеење, значи. Ей, може да снимаш во туш кабина како пееш. Кажи како изреагирам на видео. Ајде, снимаш с мене, тема като ја скашам главата са со шашава. Јас како дете имаш една страна што се викаше Rotten Tomatoes. Не знам дали си ја фатил. И таму имаше видео свашта од кај што си кинат глави и ги гази карни. Така да не реагирам никако на се што ќе видам. Абсолютно. Онака е... Тука реагирал со ерекција. Не. Е, како не, да. Кажи му да. Сигурно и не сум повраќ. Ма кажи, а е, гледаш? Тоа е тоа. Повраќ. И го удрам со протеиневе си. А освен тоа што може да се пријавуваат на каналот, шо ќе има содржина? Шо најавуваат? Па, нешто за најмалите деца, односно за... Еве ќе ја кажам која е целната група, не се децата, туку ни се сите млади мамички, што не знаат што да им пуштат на децата. Шугар мами. Така да, навистина, младите родители, не секој исто има читано приказни, книги, знае да раскажи, го бива да раскажи, приказни и така натаму. Така да, ќе има такви работи. Детска програма, ќе има хумор, нормално, во друга форма. Сакаме да има и нешто интересно, подкасти од типот на длабоки теми, обшествени теми, како теми кога што почнавме да разговараме со тебе на почетоко. И се надевам ќе ни бидиш и гости, не ве теканиме кога ќе почнеме. Теми кои луѓето или немат време да ги размислуваат, а се многу битни, или ги избегнуваат и така натаму. Хумор ќе има, кажав, различно, нема да се скече. Спремни сте технички? Да. Да? Технички сме спремни и уште се спремаме. И сега уште онај креативниот дел, кај што сите дават различни идеи и така натаму, пошто претходно бевме нормално, нели, Саше ни беше водичот и тој обично одлучваше на сетото. Е, са имаме, да речам, малку појќе слобода, што и добро и лошо. Добро е затоа што секој може да даја јака идеја да се искажи, лошо е затоа што, знаеш, кој нема некој да те собери во едно. Ама ќе се среди, тоа ќе се среди, не е ништо страшно. Ќе има исто дечина геймери од најмладите за најмладите, пошто са јас ќе се појавам. Дади има веќе негов, да речам, канал кај што стрима, тој е тежок геймер, тој е тука го чува детето, тука работи за Пума и гейма и сетото. Интересно ќе биде. Го имаме во екипата и Мими, тој е со неговиот канал. Исто ќе функционира и во склоп со нас. Те каним и во таа емисија да дојдеш ако сакаш во југото, ќе биде интересно. Гледаме, значи сме повеќе луѓе со повеќе канали, кај што собирно место е помело,
таа е базата и ќе функционираме за на заеднички проекти нак помело, а секој со свој проект ќе си има настрана, а исто и собствени проекти. Ги охрабрувам сите и од колегите, правевме муабет, дека секој може да си биде носач на проект. Например, на твојот канал Лазаров, Зоки да си има своја емисија, да си ја раководи и работи тој, ти си имаш твоја, а заедно имате трета. И би функционирало така. Скроз ги гам ја мислено тоа, ама јас се уште не можам да се охрабрам да дадам. Па тешко е. Мислам, не наидовме одма на успех. Мене идејата ми беше со Зоки да видиме дали ќе го прифатат како нов човек, пошто мислам дека ние сме па првите што од јутуберски канал поединец внесов нов човек и ја го прифатија Зочко го гледат и ако Зочко не перцепирана што правам мова. Знаеш што ме се деси? Ми купуваат ако се ката? Фоловерс. Срцка, не купуваат и тука ботови, ќе се трам. А тоа не е опасно? Не е опасно. Не ме затвори Инстаграм. Ме не нормални се. А тоа се плаке? Срцка, чекайте, прашам. Ме тераме подкаст, уживо сме, не гледа цела Македонија. И ти не можеш да издржиш 20 минути. Не, не можам, него се чудам зашто тоа го прават. Си станан од подкаст, брат. Зашто тоа го прават, не ми е јасно. Види, тешко е да научиш новото време, ама ти ги носиш квалитетите од старото време. Да. Така да... Ме тоа не ми е јасно стварно. Добро сте значи, споени. Овде имаше 20.000 watching now. Сега ага. Има 3.700. Ага. Ботовите што ги купија, автоматски YouTube ги препозна и ги тргна. Тоа ќе се слуши и со Инстаграм. Ага. И еве го поздравам дечкото што тоа го прави. Фала ти што потроши пари на нас. Кретен, клошан, ништо буџетен. И нема тука ништо, мислам. Злато ни е Зоки, немај да го караш. Реално, душата ми ја вади, ама не можам да отворам уста, кога би ме сави, ке ми раскажа што ми прави. Јадна... Замисли го Зоки за 2-3 години, вака го викаат. Ја ке полудам. Јас и Зоки скарани. И излага Зоки, Лазаров ме крадеше! Не ми купи друга кола! Ме блокираше на Инстаграм. Еј, ти уште во прва година доби Мерцедес, ние да добиеме поден Мерцедес. Јас сум се потрудил, од 5 жили сум се значил на тој Мерцедес. Па види, па и јас исто. Так, јас и правев постери, продавав карти. Е, тоа пиша, како си продавал карти, не знаеш колку пари влегувал. Па знаев, ама не знаев кај одат. Кај одат? Ме свеќаш? У мојот Мерцедес. Пошо не знам, културно е ти со сите колеги да разговараш кој колку пари взел. И окей е, мислам, не е прво етички. Ма вие сте мала екипа, не сте 20... А ние бевме 10-12 души во тој период, кој бевме најпопуларни. А ти си взимал пари? Да. Јас сум најмал проблем во цела ситуација. Ага. Јас за парите, кај мене најмал проблем, јас најмногу земав од сите. И најмногу работев од сите. Ова му доја исто, брат, GP и цела YouTube сцена, што си спакара за 2000 евра настане. Да. Кој поише зел, кој помалку зел. Во 15 години и да ги помно, да се 2000 евра. Јас со Стефан не би се искрал за милион евра. Не, не збарам за пари, пак парите се... Не, кажав дека е принципот, зато ти реков, јас не ми се проблем парите. Ми плаќале, окей било, не сум сежал, не сум барал појќе. Целото нешто што го правевме ни беше најбитно. Зато ти викам, и сум монтирал, и сум глумел, сум продавал карти, сум трчал да се преслечам одма и да почни представата со мене, ако почнувала првата сцена. Постери сум правел, сум продавал карти по училишта, сум лепел постери, сум делел флаери на широк сокак. Од почеток до крај, 15 години. Значи, селебрити си, ама делиш флаери, лепиш постери, одиш по училишта, продаваш карти, не ни сметало тоа. Значи го правевме со кеф. Ама да. Кога ќе сфатиш, дека... Те чувствуваш искористен. Па да. Ете, тоа е зборот што сакав да го кажам цела вечер. Кога се осетиш искористено, гневот е голем. И сакаш само да прекини тоа, да не... Многу долго време би требало за да сфатите. Да. Мене посебно. Не, ни требаше долго време да се собериме сите заедно. Пошто знаеш, еден си оди и зашто си ојде, не каже никој, го гледаш како аутсайдер, си оди друг, трет. И дел од луѓето се преселија во други држави, во други градови. Дади живееше долги години во Скопје, тука работеше. Кате се пресели и живее сега во Шведска моментално. Маја е во Германија. Значи, некако сите се разделија, пошто секој си ја бараше натаму среќата да... Пошто најдобрите години кои ќе ги изгубиш, а не си направил никаква кариера, си на нула, после брзаш нешто да почнеш нешто ново во живото, барем да заработуваш за живот и така натаму. И после неколку такви
случајни собиранки, еј се најдов со него, еј со другата пиев кафе, и ајде да се собериме сите заедно, и кога се собравме сите заедно, излезе се на површина. И кога излезе се на површина, сите се осетија невкусно. Кажува да кажеш нешто со серијата што ја снимавте. Тоа беше последниот проект кај што се договоривме, си пуштивме рака дека ќе биде така и така. За на крај и камерманот и тонецот и сите да ми објаснат дека е брат, не беше ништо кај што се договоривме. И јас уште тогаш изјавив на состанокот кај што бевме, му кажав дека ова е последна шанса да го задржим ова нешто како што е. Ако овај проект ти се промакни пак, јас си одам. Точно после серијата си заминав. Како се викаше, на Алфа се митуваше? Непријател се викаше, непријател. Да. На Алфа се митуваше. Да, на вистина интересен проект. Напишав сценарио заедно со камерманот за 10 дена, 100 страни сценарио, пошто ни се брзаше. Ти беше режисер на тоа? Да, иако други се подпишуваа. Значи, не беше Саше? Беше на подпис, да. Ама да побараш, не знам, сториборд, книга на снимање и така натаму, тој нема да ти дај, пошто не направил сториборд и сето. Тој дел што беше режисерски, го покривавме ние, јас и камерманот. Пошто сме студирале тоа, ги знаеме работите и го правевме ние. Ама тоа викам, шо, сакав да ти кажам, контролата на еден човек да има врз се. Да си последен на шпица, да си сам со спонзорите, да си ти да кажеш буквално се. Она тешка контрола. И тоа манипулаторство не оди нигде и зато дојде до ова што дојде. На 24-ка се митувал или на Алфа? Мислам дека на ТВ24. 24-ка ме поправија тука. Да. Ме поправаат. Има шанси се да се вратат тие видеа? Се ова прашање претпоставувам на секој фан што... Точно, зависи од Саше. Зависи од Саше и не е проблем. Ние точно можеме да му изброиме во колку видеа е тој и дел од монетизацијата доди за него. Да трнеме, ајде. Ако веќе му е до парите. Пошто испадна дека е само до тоа. Ако му е навистина до тоа, ќе му дајме дел. Колку што мислиме дека треба. Како што тој ни даваше, колку што мислеше дека ни треба. А ако е стварно дарежлив и така натаму, нека ги ослободи, нека не ги пријава, нека ги остави чисто за народо, за луѓето, да има што да гледат. За нас тоа се месечно некои 100-150 евра. Што ние ги изгубивме моментално. Ништо страшно, не се некои пари. Пошто не ни заработувавме од каналот многу, пошто имаме шорт контент. Ти имаш подкасти, да. Имаш лонг контент, ги знаеш работите како функционират и сигурен сум си знаеш колку заработуваш, не збораме тука за пари. Само да ти направам една споредба, ја колку тоа... ние со 3 до 5 минутно видео, иако се 700-800, колку може да заработи еден канал. Тоа се смешни пари, многу смешни пари. Значи мене ми е битен канало, ама на друг му се битни парите, појди од канало. Парите што канало ги прави, да речам. И сега, ако е стварно сака да за публиката, дајме нека ги дозволи, ке ги пушти. Месите нека гледат луѓето, нека гледа народо, за тоа се борат луѓето, плачат, дечи напишат, ке дојдам со USB дома, префрли ми ги да ги гледам, пошто не можам без нив. И жално е тие луѓе да го немат тоа. Да. Ние уште сме горди на се тоа што го направивме. Кој какво трауми има од тој период, оставам на колегите. Јас лично сум горд што сето тоа сум го направил, пошто сите тие 700-800 видеа се изедитирани од мене со колор корекција, со се со одјавна најавна шпица, звучни специјални ефекти, магија, да, духови и така натаму, аплодирани, да, значи на времето кога интернетот беше луксус и скап, јас плаќав поскап интернет од џеб, за да ги аплодирам видеата за побрзо да излезат на телевизија и нели беше сообраќај тотално друг во првите години на функционирањето на интернетот. И до ден денес кај шо ете, сега имаш тука пример оптика и можеш за 5 минути да. 10 гига да ги аплодираш. Никој никогаш не сум побарала спари мене како солза и смеа како институција да ми плаќа интернет или не. Се дававме од нас. Костими, перика, купи алишта, нема потреба. Не...
И сега кога ти си се вложил тотално со сите можни ресурси и си се вложил тотално со сите можни таленти, искуства, знаење што ги имаш, и кога ќе сватиш дека никој си играл играчки со тебе, нормално е да се повлечиш и да си повлечиш се она што си направил ти или била твојата креација или било твое. Тотално легално, тотално нормално нешто што би го направил секој човек. Така. И посакам многу среќа сега. Имате тежок терет на грб, реално. Па, заради минатото не, и... Ма да, јас знаеш, ако сум сватил животот, ако напреш нешто по-добро, секој чудо за три дена. Ако напреш нешто по-добро, ако останеш цел живот на таа приказна, ќе останеш цел живот на таа приказна. Точно. Мислам, са, не е, ова не е до нас. Одлуката не е до нас. Одлуката е до солза и смеја. Кажи ни малку, еве за едничка тема, зашто он е голем љубител на животни, како што знам. Да. Што значи тоа? Да. Па да, сум голем љубител на животни, затоа што сметам дека животните се многу подобри од луѓето. Абсолютно. Животно никогаш нема да те изигра, да те намести, да те навреди. Да. И така натаму. И те сака безусловно. Кучето те сака безусловно, мачките, со мачките се политичари, треба компромис да најдеш. Окей, ама пак те сака. Да, ама те сакат. Точно. И сум чувал се до сега. Сум чувал хрчаци, сум чувал папагал, сум чувал риби, сум чувал краба, оние наназа чудат ракчиња. Да. Желки 100% се чувал. Како дете да во визба и после татко ми ги фрлаше по шо праја лом. Сум чувал се. Си били во здружение за заштита на животни? Да. Така? Да. Еј, не се сеќавам се како се викаше, пошто беше многу одамна издруженијето. Unicorns. Unicorns, да. Е, бре, да. Стефанчо, се знаеш. И, да, точно. И имавме неколку, да речам, евенти. Е, шо вдомувавме кученца, а постои уште на емисијата Обитола за животни? Која емисија, Вазуки? За животни ма емисија. А, шо беше пријатели? Да, пријатели. Не, за жал не постои. Е, штета. Тамо сум бил да трепате гостин. Да. Па, шпицата е работев јас. Да, многу беше била шпицата. Секјам. Та одеше на Тера телевизија, после тоа на Алфа, мисля. Да. Friends. И секојаш имам некој животно покрај мене. Сега што имаш? Сега имам куче, што сега брзо го вдомив. Си го посвоив пред некои 3-4 месеци. Шубаво. Се вика Бади, е Джуджест Пинч. И е многу интересен карактер. Требаше да го земеш. Тотал, сакав, ама реков, пошто ти направеше кулон тука, дефинитивно. И ки скинеше кабли, и тука... Ке јадеш од овие протеини си. И... Затоа не го зедов. Али сега сме во фаза на рехабилитација со него, пошто зашто? Било чувано во двор, па било избегано, па живеало на улица. Аха. А не се го барат неговите? Па не, јас го вдомив од газдите, пошто не сакаја веќе да го чуват. Тоа па што ми е нервира, би ги убил тие. Па стварно, мислам, чуваш куче и го фрлаш на улица. Зашто? Не ја знам точно причината како заврши на улица, али го најдоја, им го вратија и после луѓето одлучија дека не сакат да го чуват, го вдомив и сега... Сега си е дома ке тебе. Точно. Да се направи многу. Е тотално спротивно од мене. Хиперактивно, цело време се го интересира. Епа, тоа е... Чеки да те прашам сега. За месото од кенгури или кефтињата од кенгури, да. Што е сега со таа? Каква приказна има? Не знам сега. Во Австралија, тоа што јас секојаш, па и кој ќе седнам во кафана, сакам да пробам се оно што не знам што е. Не одам јас на сигурна варијанта, ќе јадам плескавица оти да се најадам, сакам да експериментирам. И си готвиш така? Да, и готвам. Го работев тоа 3 години работев во ресторан и сега готвам на Erasmus Plus проекти из Европа. А затоа не си барал пари од Солза и Смеја? Не, тоа го работам после Солза и Смеја. Значи, работите што не ги направив додека бе во Солза и Смеја, се потрудив да ги направам после. Си јадам месо од кенгур? Да, и во Австралија готвевме месо од кенгур. Следната турнеја јадевме опашка од крокодил и имам провано многу. Како е вкусот од месо од кенгур? Како телешко. Телешко. Телешко, да. Само многу попосно. Нема тоа масти такви работи. И е вкусно дека е топло. После е многу лошо. Да. Кој го готвеше тоа ти? Да.
Да, да, да. Како, каков е рецептот за... Ма нема рецепт. Ристо. Ти си купиш мелено месо и го правиш во плескавица. И беше добро, додека беше топло. Само што олади, спроба некој од колегите да стопли во микровална и мирисаше на... Како продавте во Австралија? Мислам, интерес голем имаш? Да. Првиот пат? Да. Вториот или третиот? Па, сите. Да. Првиот пат беше добро, беше супер. И како екипа, прв пат, пошто почнае да не гледат на интернет, ама не бевме одени таму. Нели пеачите ги слушат, ама пеачите... За секој Божик, Велик ден, Нова година и така натаму одат на турнеј. И ова беше прв пат после, не знам, драмски театар од Скопје или не знам кој, да моди театар на гостување и навистина супер поминавме. Сигурно и сте пееле под песнева, или? Па не, или стрикно одевме, представи? Представа, да, сат и пол представа, со пак музика македонска и така натаму. Марија Меси Кифлиња не ја пеевте? Ја пеевме, да. Епа за тоа. Да. Имате такви неколку хитови. Точно. Што е приказната со брзата помош во Охрид? Хајде да се развееме малце, аман од пари виш, а? Да. Гледе, ова е многу интересна случка и браво што... Не знам кој ти ја каже, небитно. Се смиривме со братото позадина. Значи, цела драма, у ствари, тој ја прави. И добрата, и лошата. Погледаш, прво тензија, сега не смири. Ајде, добро сме се. Вака, запознав на еден од проектите кај шо готвев, едни шпанки, навистина прекрасни. Шпанки, шо од првиот момент, ако не ти збор на шпански, мислиш дека се македонки. Истиот менталитет, истото однесување. Јас му викам, вие сигурно сте македонки, па може и битолчанки. Беа од различни места, од различни градови на Шпанија, али беа наш менталитет. И се здруживме многу, викам, дојдете да ја посетите Македонија, пошто често пријатели што ќе се запознавам на проекти, ги канам во Македонија и досега имат над 10 на души од 6-7 различни земји дојдено. Луѓево да знаат, работи за Еразмус како кувар. Еразмус плюс, како кувар, му готвам на учесниците таму. И одиш на проекти различни точно, во различни точно, држави. Точно. Okay. Ти си милионер. И ги канам. И сега дојдам во Македонија. Едната беше многу алергична на лактоза. Значи не смееше да дојди во допир со ништо што има млеко или млечни производи. И ги прошетавме ни Скопје, ги прошетавме кратко низ Битола, ги однесовме Охрид, пошто сметам дека Охрид е градот што секој турист мора да го види. Сум видел многу градови на секаде низ Европа и Охрид не можеш да го споредиш со пола од нив, пошто е подобар, поубав. Не сум влюбеник во Охрид, не сум ни локал патриот, да речам, Битола е најуба. Не, чисто искрено, Охрид има убавина што стварно што се правда жо. Посебно ги фасцинира туристите. Не, ние сме искрени. Ние викаме Охрид. Јас не го сакам толку Охрид колку што ги сакам Охриѓани, и ќе ти кажам зошто. Добро. Еве приказната оди натаму. Значи Охриѓани ми се мене најреалните, искрени и директни луѓе што постојат. На престава во Охрид дојде детенце што немаше карта. Со столче и со цигла од дома Тула викаме во Битола. И си го скрши стаклото, се качи на столчето, влезе, си изгледа престава, откако заврши преставата, излезе, си го зеде столчето, си замина дома. Значи, то може само во Охрид да ти се деси, никаде на друго место. А стаклото? Здрави живи. Во таја гужва никој не виде кој беше. Значи, збораме за дете од 10 години. Битно успеа во тоа што сакаше да го науми. Е сега, што беше муаветот со шпанките? Бевме во Охрид, и предложија нешто да проба, побара нешто што нема млеко, супер вика, мусак. У ствари во мусаката има млеко во филот со јајца што го матат. И така касна малку и на враќање кон апартмано, кон дома, почна потече, почна да се гуши и почна да губи витални знаци, значи и се намали пулсот од куца и така натаму и се онесвести. И помодри цела во лицето. Се направи како кошулата твоја. Да. Почна да не диши и тука настана навистина голема паника, пошто таа ни напомена неколку пати не смеам да дојдам ни со прст да допрам вака. Аман. И викнав брза помош, пошто беше навистина ургентна ситуација.
тука другарките незини викаја адреналина, адреналина, као му треба адреналин во срцето, тоа се и, е, да, се, да, се качи, да. И дојдоја брза помош со доктор, сестра и шофер. И во цела таа гужва таа веќе не даваше знаци на живот, тотално и застана пулсот. Тука имаше луѓе паничеа, луѓе плачеа. И излегуваат од комбето. Клиничка смрт, сааш да кажа? Да, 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 еден вид клиничка смрт. Таа имала и предходно така и се спасила со адреналин. Затоа другарките му било кажано од родителите дека ако не дај Боже се деси нешто такво, мора адреналин во срцето. И во моментот излегва докторот, брзата помош, сестра и шофер. И шоферот и сестрата викат: "Еј, овај од видеото со Солзи смеа, дај да се сликаме." Абе луѓе, викам, значи умира. Ве молам. Ама те молам прво да се сликаме, абе ако преживе ќе се сликаме, му викам, пошто мислам дека му викам девојчето умре, готово е. Бог да чуе, добро. Ама после ќе се сликаме, добро, му викам, ве молам, посветете, па ќе се сликаме. Беа фасцинирани, знаеш, не очекува дека јас ќе викнам брза помош. Што од една страна е, сакој ќе размислувам, не ги окривувам, не се тие криви, туку во момент... Нивна... Не, брат, апсолутно се криви. Види, не, тука... секој дневна работа нивна е да одат на повици. Тоа е веќе професионализам и од тој и момент. И тие виделе многу. Еса, тие не знае во каква состојба е таа легната. Тие на влез, ајде да се сликаме. Абе, викам, не е окей. Да видите прво што се дешава, ќе се сликаме. И? Ја зедоја со брза помош, ја несоја во ургентно, во... И лежеше инициал на интерното оделение, неколку инфузи прими и така натаму. И добре. И освестија, ние тргнавме после нив со кола и чекав пред брзата помош и излегоја сестрата и шоферот и рекоја: "Немој да се секираш, ти кажавме ќе биде добра, супер е, ајде сега да се сликаме." И се сликавме. Јас сум уплашен, блед, пеплосан. Ваков сум наслика и тие насмејани двата пред брзата помош. И имам слика да го сакате, можам и да ви ја покажам. Дефинитивно. И ке ми остани како сеќавање. Неколку телефони сменав, сликата си ја префрлам да ми биде секојш во новиот телефон. Манта, манта, манта. Све ми за манта. Се срекеле пред камера да ја покажам. Дай, може, дај да видам. Дај да видам. Чекай јас. На тој тоа. А они не се гледаат. Да, морам нормално. Дај, дај, дај. Си ги... Ваш турист мокрит. Да. Нормално ги заматив, пошто... Тука се работела за живот или смрт, а они се сликаат. Па види, може тие се учени, пошто секојаш луѓето им паничат, и... а не е толку сериозно, и може сакаја да намалат тензијата и се тото, нема, ајде, ќе биде окей, да се сликаме, ќе успееме и така натаму, а ние бевме во тотално друг, во друга состојба. Не, да е Боже да се случила несреќа, да. Мислам, јас за тоа кажам. И викам, охриѓанец кој ќе науми нешто и ќе го напре. Нема шанси да, знаеш, не го направи. Знаеш што може да направивме, Белја? Браво да му. Сега ги кажавме луѓето и ги ставивме на вак. Нема Белја. Ама за материца? Добро. Нема Белја. Нема Белја. Дарја, дајме 5 футроли, може ли? Ајде, 5 футроли. Ајде, дечки. Ајде, срцка, да. Мега Мобил, 20 години прославија во месец декември беше? Така нешто. Нова година беше. Како и да е, пред неколку месеци, докажан квалитет и најдобри мобилни футроли имаат за сечи избор, значи и за Samsung, и за iPhone, и за... И за све што сакате имате. Секакви телефони. Мене маската ми е од тамо. Сега вака. Значи, ќе ви го кажам името и презимето, за да не ми пишувате повторно. А може би нема да ја почитам пораката, имам многу пораки на дневна база. Со името, презимето, ке си се пријавите, ке отидете во нивната продавница и ке си одберете футрола по ваш избор. Значи, ако имате iPhone, се взимате за iPhone, ако имате Samsung и така натаму, се взимате за Samsung. Марта, ке пишуваш? Ајде, Мартич. Спремна. Марија Георгиоска. Пардон. Значи, Марија Георгиоска, добиваш футрола од... Мега Мобил, Ристенка Цветкова. И плюс да кажам, значи, праќање по карго и такви работи нема. Значи, ако сакате да си ја подигнете футролата, ќе треба да отидете до мобиларата. Јован Најдановски добива ваучер. Колку имаме? 3 дена до сега? Да. Дано секунда. Уште 2. Ги те дружам се на цигара. А кој е ти пепелярче? Смоук! Чекай, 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 чекай.
Добива ваучер Филип Михайловски. Честито, Филипчо. И добива ваучер, Јована Трајковска. Јована, честито. Значи, тоа се пет вучери кои што се доделени. Си го чувте името, ве молам, подигнете си ја там во мега мобил. Ако мене во, на Инстаграм, во порака ќе напишете 10 души, затоа што даваме 10 ваучери за Beverly Hills во Divian во вредност од 1000 денари. Еден. Зошто не да постоиш ти некој прашање што би поставил сам. На добро, цитра теми што изборев мови 2 сати. Што ти интересира вака по профил човекот кој го гледаш? А за гостинот? Да. Па многу интересен само е врти кишо кој Крајговец. Не е директен. Не сум директен. Дели па добро, сакаше да биде коректен според мене. Да, бе, да, се беше многу воспитан и културен, некеш некога не набрди, да набеди. Има го Зоки е еден од редките новинари кои што дозволува да си го искажеш целосно. Ние... Он пробува да излече од тебе со таков пристап директен. Ние бевме прва или втора година, на почеток со скечајте, кога Зоки дојде и не снимаше за оваа емисија. Така, во Фаци ги ме да. Снимав. Фаци или... Така, шо мислиш си за таков вид на новинарство како неговото? Треба ли да има? Треба да има. Јас го поддржувам тоа. За одредени теми, нормално, се решават и многу битни ствари некогаш така. Ама, јас не сум таков тип на човек. Јас не би го правил тоа. Не си таблоиден. Да. Па види, јас уште кружам покрај широк сокак, пошто не сакам да поминам на широк сокак, сите да ме видат, сите да ме сликат, сите да ме застанат, да ме прашат. Да... Обично сакам малку по-тивко и по-настрана од... Јас живеам бурно. После подкастов ке имаш, сите те гледаа според мене. Тоа е окей, супер. 20.000 views за 2 сати. Јуху! Тоа не е малко. Сериозна бројка, да. Се бавиш со YouTube, знаеш што значи тоа. Точно. Сега се селебрати пута 5. Сега се враќам повторно, пошто стварно бев тотално аут од, па и од социјални мрежи, значи... На Инстаграм јас бев. Нече многу не гледаат диаспората, да знаеш. Да. Е познав до Сара, до Црна Гора. Имаме од Германија, Лондон. Ми пишуваат од Канада, така да... Шо ја шо пишуваат? Си намесил 2 студентки во битула на джендарите. Да ги дупат. Добро. Е па зашто? Не би ги наместил. Апа како ги наместил? Апа види са го и си познат. Не ми се... Така. Шо разни муавети ќе кружат. Небитно, јас види се... Навикнат сум да се носам со се. Е, ја бев и макро, и све сум бил. А тоа е нормално. Ја намести поише го сватив како да ги уапсат, а не да... Не, да ги излокаат, најбрат. Бе, бре, Зоки. Од кај да знам? Зоки, секаш со посочен одговор од тебе. Бе. Слушай, ја поише мислам нешто, појма немам. Ја ви посакувам многу среќа. Исто јас. Да се смирите. Да се направите све убаво. Не можам да кажам, не можам да лажам, освен да кажам дека сакам да ги гледам видеата како сите други на солзе и смеа. Точно, без разлика како ќе заврши меѓу нас, треба да заврши добро за публиката на крајот. Тоа си е меѓу вас. Лапајте протеинчи. За поздрав е потекот што дојде. Јас ти се јавев. Фала ти. Наше, од, да кажеме, новинарски аспект, секогаш да даеш шанса на другата страна. Точно, ако веќе сме чуле што има едната, тогаш е фер да се каже и другата. Се надам дека си помине убаво. Да, и затоа испоштував и дојдов. Да, директно од Битола. Директно од Битола, да. Сега се враќаш? Па да. Сега за кога ќе завршиме за 15 минути се враќаме назад. Со среќа нека ви е се, ќе соработуваме понатаму во секој случај тука сме. Јас многу се радувам кога има нови луѓе. Постојам. Поздрави го и Мими со Југото, ќе му дојдам. Еве, јавно ќе кажам, кога поставува прашање на луѓе кои што сакале да ми го избришат каналот, треба да е поинформиран точно, и да постои под прашање. Види, таа е по-лабава емисија и не се замара толку со драми. Секој се одговара тоа што сака да одговори таму. А, да, има маца да. Тук. Да. И окей, интересно е. Се зезам, не, супер е дечкото. Јас исто пак ќе речам. Песната, че ќе заборев, што беше се тоа Спенджарска Лазаро Снежето, ајде се, ете, заборев. Па види... Шо јас у таа песна? Па кој да спомниме друг? Кој друг во моментално во етер прави нешто друго? Зашо Спенджарска? Така? Па таа беше пред тебе, па сега си ти. Као,
неја Снеже не покани прва и не ја даваме за никој друг. И ете ти ме покани втор, се надавам Спенџарска ќе ме покани трето. Не, чисто беше да ни влези во Рима и така натаму и беше навистина интересно и не знаевме дека ќе оди толку вирално. Значи, сепак луѓето се желни така да ги гледат тие ликови што ги гледале некогаш. Еса, зошто да ги гледат само пред 10 години кога биле така клинци, зошто да не ги гледат и сега во нешто ново, кај што окей, неќе ме со тебе, ама сакаме сами, има место за сите, зато понудив и Солзај смеја да биде дел од тоа. И да, во случај да не сакат, јас ги охрабрувам сите да го заследат нивниот нов канал, нормално, да ги пратат и нив, и нас, или само нив, или само нас, кој како сака. Битно е да има нешто и да се случува во македонскиот етер и да мрднеме од мртва точка. Така е. Така, ја викам, понекојаш е здраво да има и... Ете... Утре други ден да се скарате ти и Зоки, нема кај да одите во која емисија и да го кажете тоа, така? Така е. И добро е да има... Ја опнам на Инстаграм. Зоки, Зоки се караме втората, ја додека сум симнат по скали, он веќе порталите објавиле, не он. Јас знам, ја го чекам тој ден. Маш бе. Зошко ми е... Слаба десна тачка. Рука, јас сум десна рака и лева рака. Двете раце сум ја. Не. Се оставам, зашко не го оставам. Нашата прича не е како вашата. Ние се... С краја да е. Се чуваме, тоа е вајде некој искуство. Фала што ме поканивте и што си разговаравме на многу теми. Да, и ке стимиме ке вас убитола некој рил со Стефан. Слободно. Апсолутно, тука сме за се Фала дечки на гледаноста. Само да кажам за крај, фалем на поддршката на Divian, кој што се генерален спонзор на овој подкаст. ВФВ Клиник. ВФВ Клиник. Протеини си. Мегамобил. И? Чеки. Колко. Divian го кажа? Го кажа. Аутовел. Аутовел за крај го оставим. Гледаш, од две коли купени, Аутовел. Чао дечки, чувајте се. Понеделник Јанко јади бурек, а сутрината недела ќе биде доста интересно. Да, ќе биде јака. Не смам да кажам, ќе ме скаже од мање. Да се кјутам ја боле. Прекинувајте. Не ќе кажам. Чао дечки. Чао.